Ко брзински алпинизам. Брзо е на горници. Не, Еверест е високогорско планинарење по класичната рута или хималаизам. Зошто? Стварно? Кога човек е зависен од логистика, автоматски тоа не е алпинизм. Некој веќе да ти постави фиксно јаже, да ти намести камп, да ти постави скалички. Безобразни сме, ја да потребам. Не знам, не е безобразно, него. И најхрабрите овде се посраа. Планината не бира нек, планината е опасна. Како таква, некогаш човек колку сака нека, најдобрите алпинисти во светот 50% погинале. Тоа се кажува. Значи, си имал ти некој такви брлиски искуства? Маичките одат доста добро и за таа цел се договориме да воведуваме нови дизајни од време на време. Имаме и два нови дизајна инспирирани од книгата Пирей. Ово што го носам јас е само на црна маичка овој дизајн, тоа што го носи Томе е дизајн специфициран само за бела маичка. Цената е иста, нарачките се исти на Инстаграм профилот на Байкерот и Кросфитерот. Примо предајата се уште се случува во просториите на Кросфит Скопје и добивате бесплатен тренинг со секоја купена маица при примо предаја. Само донесете си опрема и најважно се чисти патики. Фала ви на сите што не поддржувате и нарачувате. Дисциплина. Кој нови... сака нови маици? Нови маички. Иста цена, исто све си знаете, you know the drill. Него е јас сакав, многу ми е интересно, значи има планинарско трчање и има планинарско трчање. И кога те разгледував тебе, твоеве се некако next level, онака, знаеш, имаш оние, окей, трчаме по планини, ама имаш и ти оно што се вика speed ascent, како посебна категорија на трчање по планини, ама ти ки ни објасниш колку е ова точно и технички прецизно. И како уопште се преведува speed ascent? Ама листава ти е човече, Аконкагва, Елбрус, Монблан, Матерхорн у еден ден. Значи, превозбудливо ми звучи. И јај објасни ми како би го превел за македонска публика тоа што ти у ствари го работиш и го правиш. Speed ascent, добро, па... Speed ascent, односно брзинско искачување, ајде да кажеме, малце не е некој термин кој што често се користи кај нас, односно во... Ко прв до врв, да речем. Тоа е на некој начин... Пута сто. Па да, ама тој тип на трка, сакам. Ниту во планинарскава фела, ниту во тркачката фела е прифатено, заради тоа што за тркачката фела, која што е кардио многу спремна, да кажеме, дечки што трчат сериозно маратон или планинско трчање, ама што за класични планински тркачи. Екстремно е да отиде во не знам на Алпи негде на 4000 да каже ја сега брзински кој искачувам овој врвки што треба опрема као дерези, цепини. Некој се... да се искачи, него се брка време. Од друга страна планинариве кои што одат на тие врвови, на Монблан, на Матерхорн, на други врвови, кои што се захтевни сами по себе, тоа е друга проблематика. Тие па не се тркачи и сега за нифе па несватливо што има овој време да брка. Кај сега брзо, на 4000 метри тоа не е добро ниту за телото, ниту е дел од планинарската филозофија. Иако како веројатно има започнато таа работа, па луѓето секогаш имаат потреба да нешто ново прават, ги поместуваат границите и сега да кажеме во планинарскиот свет границите може да се поместат кога веќе сите врвови биле искачени, што алпски, што светски врвови, или со потешко или со побрзо. Сега со потешко има мал број една шака алпинисти во светски рамки кои што и денеска качуваат се потешко и потешко. Значи ги буткаат границите, но тоа се обично непознати врвови. Ни, многу од луѓето не ги ни знаат тие врвови, не се К2, Монте Еверест, туку тоа се врвови кои што некои се без име, некои се нова рута на некој врв. Значи тоа е првенствена рута. Но тоа е да речеме во алпинизмот. Сега некој врв, да речеме Монте Еверест е искачен досега од 6-7000 луѓе од светот, од која е прв пат искачен до денеска, меѓу тоа, да кажеме, некоја си рута, по некоја страна, никогаш до сега да не бил искачен. И сега ние, ако сме врвни алпинисти, одиме тамо. Тоа е елита. Пат, значи, така, тоа е, како да речеме, во маратонското трчање, една рака на луѓе кои што може да истрчаат маратон под 2.05, така да и во алпинизмот. А од друга страна,
настрана тежинското поместување, има и брзинско поместување на границите. Значи тоа не е качување на истите рути, меѓутоа за побрзо, ако претходно да кажеме за еден врв требало време да се искачи, да кажеме 2 дена, 3 дена, 5 дена, сега да реде во 1 ден, во 15 сати, во 12 сати. Два пати во ден и така натаму. И мислам дека италијанците имаат први започнато со тоа брзинско искачување на врвови, да го наречеме, таму некаде во 80-тите години, уште во таа форма. Може би претходно сигурно имало луѓе кои што нормално пробале као да најдоброто од себе за колку време ќе го искача Монблан и така натаму, меѓутоа во една форма кај што тоа се мери, се евидентира, италијаните започнуваат како едни фанатици кои што размислуваат надвор од границите, да кажеме, има земји кои што се има врвни алпинисти излезено и врвни тркачи како што е Германија, ама не се научени да размислуваат надвор од границите. За нив е, да кажеме, или е трчање, или е планинарење, или е алпинизам. Италијаните прават некој комбо уште во тоа време визионерски и првата трка до врв на Монблан од италијанска страна е организираа 92-та, таму 90-ти, дали 92-та, дали 93-та јули месец со 7 такмичари, тоа 7 такмичари тие се врвни атлети, нели, за тоа време. И тоа од италијанска страна, која што е многу подолга од Курмајер, не од Шамони, вамо од ке француската, туку од Курмајер до врвот и назад. И јас ја имам и соло, да го наречам брзинско, иако тоа моје брзинско не е споредливо со овие светски елити, сепак за балкански рамки или за македонски, што тоа не е се уште, да кажеме, развиено до некој си домен, е некој, да речеме, значително постигнување. И тоа е незамисливо човек да во какви предели се впуштаат тие. И тоа всушност не е трчање, тоа може да се нарече скайранинг, трчање, меѓутоа тоа е нешто помеѓу алпинизам и планинско трчање. Да, така ми доаѓа, како брзински алпинизам. Брзински алпинизам, тоа би го рекле. Брзовање на горници. Лајт алпинизам, значи лесен алпинизам, односно брз и лесен алпинизам. Значи, лајт енд фаст, минимализам, заради тоа што човек може да биде брз само ако е минималист. А минимализмот па носи дополнителна опасност, заради тоа што ти мораш да земеш некој минимум, што ако работите тргнат на опаку, најчесто нема ништо да ти заврши работа. Да, значи ти немаш оној бекап како еден планинар на Монблан во 45 литарски ранец, па има ова, има ова, има јажи, има појази. Веки шатани. Се и се што. И од друга страна, да не зборуваме за тоа колку треба телото да биде економично, значи со многу малце да може да поминеш многу, или едноставно смисла храна, такви ствари. Да, со многу малце храна и многу малце хидрира и многу треба психолошки да се спреми човек, бидејќи ако е сам во некоја таква средина, најчесто не може само туку така да се откаже како на некоја трка. На трка може да се откажеш и да кажеш, добро, јас не ми оди, се откажувам на 30 километар, на 50 километар. Земете ме со кого? Земете ме, ќе има кој да ме сгрижи и така натаму. Овде во најмала рака... Ама не се организира нешто ги правиш ти. Некогаш се. Некогаш се. Некогаш се, многу редко се. Когаш ги викаат skyrunning или ебе овако со мајмо. Лепат некој етикета како да има... Да има нас. Овие на висина, многу редко се. Значи тоа се бројат на прсти во светски рамки. Еве да кажеме, една од поекстремните во светски рамки е трката до врвот Елбрус. Елбрус е највисок врв во Европа, географски, ако геополитички, мислам, има и уште, имаше во учебниците порано кај нас Монблан, дека е во западна, тоа е западна Европа. Значи, географски, како, јас сум професор по географија, јас мислам и на учениците, секоја што сум им предочувал, географски Елбрус, тоа е на Кавказ, Русија, граница со Грузија. Тоа е 5642 метри надморска височина. И русите организираат трка до врвот на Елбрус. Од долу од селото, последно, кај што се стига, буквално цивилизација, паркинг за возила, на 2300 метри. И толку. До 5642. И таа трка е како прв до врв што ја споменавме, само што е до врвот на Елбрус. И сега може да замислите, таа се организира секоја година 7 мај, а е во пресред на денот на победата над фашизмот, 9 мај, кој што русите многу го празнуваат и денеска. И... на врвот, обично тоа почеток на мај, температурата е некаде минус 30, да кажеме, тука некаде се движи. Сега тие рачуните... Во мај?
почеток на мај, бидејќи во лето. 500 човек. И тие мора да имаат горе на право двајца судии кои што со читач отчитуваат тие чиповите и тие се облечени како за во вселената. За да тој седи на 5642, например, 5 часа тој ден, да, а таму нема ништо, нема ни за ветрина, ни ништо. А он како ти шел горе? А пеш, ама тоа се истолпени, исто искусни. Јас, тоа ти шел, да речеме, предходниот ден кампувале некаде повисоко и следното да, сабајале да, само се качува и вака и така го да суди. Да, пак се качува до врата. Точно, точно. И сега таму учествува, да кажеме, ве, кога споделемо, најдобар случај, до 100 такмичари од сите земји да се соберат. И тоа е многу. И од 100 такмичари, да речеме, обично, некои финишери, успешни финишери, бидејќи лимитот е многу строг, 7 часа до врвот е, навистина, строг лимит. 50%, 55%, ама тие се искусни, сите што учествуваат, околу 50% ја завршуваат во лимит. Во лимит. Другите се дисквалификувани, ки ги вратат да, некаде да, по полу, да речеме. И ти се искачал тоа? Јас два пати успешно ја завршив, 2017-та, прв пат отидовме таму, една екипа, комбинирана, јас, Маријан Бонев, Дејан Тодевски и уште еден наш пријател кој што не учествуваше на трката предходно за време на аклиматизација на искачувањето, замрзна носот, имаше посериозни смрзнатини, мораше едноставно, не смееше веќе да се изложува на стути на висок, на голема надморска височина, мораше да се врати во Скопје. За среќа го надмина тоа, не беше со трајни последици или оно што има отстранување на ткиво, туку за среќа добро се заврши. Ние го спречи учеството. Ние тројцата таа година, првата година беше тоа која заминавме. Јас и Бонев ја завршивме успешно трката. Тука негде бевме близу, мислам дека јас бев 5,5 часа некаде, Бонев беше 5:40. Тудевски за малце таа година него фати лимитот негде малку пониско на седлото. А после 2018 отидовме меѓу тоа трката не можеше да се одржи до врвот заради екстремно лошо време и 2019-та се вративме само јас и Тодевски и таа година двајцата успешно финиширавме. Мислам најдоброто време ми беше 5 часа 17 минути. Е сега тоа ако земеме во предвид дека рекордот тука е некаде околу 4 часа или нешто и под 4 часа, сепак не знам, мене јако ми звучи и 5 човек. Да, бе, светски, на 7 лимит. Абсолютно, абсолютно. Тоа е стварно да 2 сата скоро побрзо нема. Проблематиката е, речеме на харти ако ја разложиме, делува па добро, ова се прави реално. На пример, трката е 13,5 километри од селото доле од последна од ке што завршува патот. До врвот е 13,5 километри. Елевацијата што се искачува е 3350. Значи, ако земеш 13,5 со 3350, тоа е како 3 нешто вертикални километри да споиш, сосема е реално дека човек што е фит за 5 часа ќе го направи тоа. Ама тоа не е 4, обичен 5, терен. Меѓутоа, тоа не е обичен терен. А временските услови? Таму се носи, се движи глечер, мраз, дерез и оно што е најважниот моментум, утежнителна околност, тоа е воздушниот притисок и кислородот. Значи, кислородот на 5500 така, метри надморска е, на 5500 надморска е, например, некаде од прилика 50% концентрација од тој што го имаме овде во Скопје на 250 метри надморска. Значи, ти, приевдно внишување. Дупло помоц. И сега, ова тука што да го добиваме или на водно што го добиваме. Овие трки се без боци, така? Без. Така. Нема некои посебни категории кај што забрането, не. Ова е денеска и во ненатпреварувачка форма, значи и во светскиот алпинизам кислородот, иако не може да се нарече допинг, нешто што неопходно. Што сега не е неопходно, меѓутоа ако некој да речеме во светскиот алпинизам декларира искачување со користење на кислород, тоа не може да конкурира за оние врвни признанија, како што се златен цепи. Не го рачунат. И сега, зошто е тоа така? Затоа што некои без се качили. Е, така. А тие некои, првото искачување на Еверест без кислород е 78 година. Тоа се двајца легенди на светскиот алпинизам, Рейнхолд Меснер, он е од Јужен Тирол,
технички во Италија, тоа е да германец, таму да, германско да, говорно подрачје јужен Тирол, бидејќи припаѓал на Австро-Унгарија на времето, и другиот е од Австрија, Питер Хавелер. Они во тоа време имаат по 20 и неколку години. И 78-ма година, екстремно спремни алпинисти, прават најбрзо искачување во тоа време на Северната, на Айгер, што е една култна стена во Алпите, која што е репер за алпинизмот, и се многу спремни двајцата, и цела лекарска фела, планинарска фела, до тој момент смета дека над 8000 метри не може да се оди без кислород. Значи, ека вика, телото ќе откаже, мозок ќе... Значи, едноставно, нема храна ни за мозокот, ни за телото, не може човек да го искачи Еверест без кислород. Ова врвни лекари спортски кажуваат во тоа време. И овие спремни многу дечки, врвни алпинисти, го прават тоа 78-ма, тоа не постанува одма стандард се уште 78-ма, заради тоа што тоа е во тоа време едно и едино. Меѓутоа, како течат годините, веќе од средина на 80-ти, а да не речам веќе од почеток на 90-ти, тоа во светскиот алпинизам постанува тренд. Значи, едноставно, да, да, ти си врвен алпинист, качуваш првенствена рута, нека не е првенствена рута, нека е повторување на некоја рута, меѓутоа не е важно на која надморска височина, заклучно, нели со највисоката точка Монт Еверест, тоа го правиш без додатен кислород, бидејќи ако користиш додатен кислород на Монт Еверест на 8848 метри надморска височина, на таа боца за кислород се има регулатор колку да добиваш, нели ти, на која една единица мерка таму, да кажеме, вели, тоа ти симулира како ти во моментот да си на 7000 метри надморска височина. И сега автоматски тоа е, како да кажеме, овие што се такмичат со точаците, нели што им наоѓа некој погон, или да речеме... Плустовати. Еде така некако. Меѓутоа, за разлика од надпреварувачките спортови, овде тоа не е забрането, бидејќи како планинар, 95% од планинарите, 90% што одат над 8000 користат кислород, па некои пониско користат, заради тоа што од безбедносни причини, или тоа е единствен начин да се овладаат некој прв. Меѓутоа, во надпреварувачки или во компетитивни или декларативни искачувања во алпинизмот кои што конкурираат за највисоки признанија, да, кислородот исто. И сега тука дали треба, дали не треба да биде така, има различни мислења. Ние не можеме тука да навлегуваме. Има лекарска фела која што вика не е убаво да се стимулираат луѓето, ама не е убаво и многу други работи да прават. Меѓутоа... Добро, чека те прашам, мислиш дека е тоа нешто што може човек да го истренира? Да може да тоа е надпревар, човече, ти да надпреваруваш така на над 8000 без кислород. И са некој може, некој не може. Тој што не може, не може затоа што нешто не спремал кој што треба, или едноставно природно има одбрани индивидуи. И се тренира и не се тренира. Значи еден моментум е некој, да речеме, лекарската фела, сега, како тоа го објаснувам, физиолошки, колку одреден организам е полесно прилагодлив на поголема надморска височина, помалку кислород и односно низок воздушен притисок, бидејќи таму има многу понизок воздушен притисок, од друга страна и се тренира. И сега, до одреден моментум, заради тоа што со текот на време, години поминати на високи планини, со текот на зголемување на цевкупниот кардио, фитнес и така натаму, многу нормално е дека телото ќе биде полесно прилагодливо на било каква промена. Значи, односно, има, да кажеме, хипотетички земено, одејќи по планините, сум воочил дека некој човек што е многу фит и да нема некое големо искуство на голема надморска височина, шансите да без проблем се прилагоди се поголеми. Да кажеме, ми се чини, кога ние отидовме на Елбрус 2017-та прв пат на трката, освен планините во Македонија, да кажеме, ми се чини дека над 3000 метри до тој моментум, веројатно не ни имаше Маријан Бонев планинарско искуство. Ама како еден врвен планински тркач, планинар со традиција во Македонија, планински тркач, јас не се сомневав дека он веднаш ќе се и веднаш се прилагоди заради тоа. И немаше он проблем. Адаптации некои предходно. Го искачивме врвот регуларно, го искачивме без никаков проблем. Пред тоа оние аклиматизации што ги прават.
По илјада, па врати се по илјада. Па всушност, да кажеме, нас аклиматизација ни беше класично искачување на врвот на 4-5 дена пред трката. Аха, окей. И за време на тоа класично искачување на врвот, буквално без никаков проблем се искачивме заради фитнесот. Не дека од друга страна и тоа беше екстремно брзо. Што значи класично? Чисто си окачува планинарење. Планинарски, планинарење. Не бркаш ништо. Одиш до одредена точка, преноќуваш. Так. Не е она Valley to Summit, значи од долината до врвот и назад, туку преноќуваш негде дом има или да кажеме некој бивак за солниште импровизирано и го искачуваш врвот, на се враќаш назад начин. На безбедниот начин и 4-5 дена претрка. Претрка, да, ама види, тоа е клучно, заради тоа што без аклиматизација, аклиматизацијата се случува кога ти после престојот на одредена надморска височина се спушташ долу. Да. Така што после престој на 4-5 илјади, кога ќе се спуштиш долу, кога ќе на поголем воздушен притисок, концентрација на кислород, ќе одмориш, ќе добие телото, ќе прими, ќе продуцира повеќе поголеми црвени крвни зрнца и ќе метак. Биде спремно за посериозни. Чега се, дај те вратиме ние у почетоците. Значи ова стварно ми звучи мене превозбудливо, ама како заглавува човек у оваа дисциплина? Генерално јас се дефинирам како планинар, а планинарството или алпинизмот, еве да кажам планинар-алпинист, не се класични спортови. Тоа се активности кои што взимаат во себе диапазон на фактори. Да, имаат спортска основа, меѓу тоа не е класичен спорт. Веројатно некоја потреба, не знам, јас уште како мал имав, јас сакав природата, имав потреба да бидам во природа. Немав премногу можност, меѓу тоа се сеќавам уште на некои тури од времето кај што ми се укажала некоја можност, засеќаме добро, се сеќавам една година, 96-та, ми се чини, беше септември месец, јас се 11 години полнев, сосема случајно другар од основна школа, мајка му беше пријателка со двајца наши врвни алпинисти од времето и учесници, едниот и организатор на хималајските експедиции во 80-тите години, кога и Мурато се искачува на Еверест 89-та, Јове и Боби, да не поведат со нив на една тура, мене и другарот мој, ние деца 10-11 години, водно матка. Ние на 10-11 години водно матка, беше доживување и ние знаеме дека одиме со некои врвни планинари алпинисти, ама ние не сме свести која е нивната големина, мислам, во македонскиот алпинизам. И стигнавме до Никола Шишевски, манастирот, и тие ни кажа, сега ќе се спуштите надоле по ваа патека, дока тогаш беше планинарски дом, денес ова ше ресторан на матка. А ние ќе искачуваме Карпата, па после ќе дојдеме горе. И ние се симнавме доле и гледаме во Карпата постојано. И се симнаа тие со опремата, со јажиња, со цела железарија и така натаму. И отидовме после кај Боби во двор вечерта. Тој живееше кај универзал, тука кај Песталоци школото. И имавме прилика да слушнеме како деца радознали многу интересни приказни од светот на алпинизмот, планинарењето, и мене тоа ден денеска ми остана тоа како еден трак кој што бил пред кој знае колку години, меѓу тоа влијал веројатно на тоа јас сериозно да ја засакам планината. Поминало известно време во кое со другарите генерално на водно сме движеле во обичаени планинарски активности, се додека не се зачели во планинарски клуб Кораб, која се запиша факултет прва година, тоа беше 2004 есента, тоа се зачели в прв пат, предходно немав прилика, немаше интернетот, беше ограничен, во планинарските клубови генерално постари луѓе, пензионери, членува, да, или луѓе над 40 години, не беше планинарството и аудор спортот влезен толку широко помеѓу младите како денеска. Не беше ин, да. Настрана што не беше ин, нема ни кај да видиш, интернетот ограничен. Имаше интернет, ама тогаш уште беше, да. И се зачлениф тогаш во планинарски клуб Кораб и веднаш почнав со нив да се движам, паралелно и со колеги од факултет, и тогаш направивме тој период некои интересни тури.
меѓу кои една од поинтересните самоиницијативна со еден колега од факултет беше Олим 2005 година, каде што ние така самоиницијативно си испакувавме ранците и заминавме на Олим, додиме со воз од Скопје. Тоа мова чисто планинарски. Чисто планинарски. Уште не си онака алпинистички навлезен. Не сум алпинистички, планинарски. Одиме на Олим таа 2005 година со воз до Литохоро, таму тргнуваме пешки од самата железничка станица. Некако стигаме до тој планинарски дом, а Олим се рачунава македонски услови планинарски за едно од позахтевните планини. Бејќи пак има карпа, треба да фатиш со раце, тоа не е класично качување, меѓу тоа има оној скремблинг англичаните што викаат да се фаќаш со раце за карпите, да бидеш експониран, малце провалија надоле и така натаму. За некој што е почетник во планинарството, тоа е една сериозна тура. И го искачивме Олим таа година, значи без никој кој што бил таму, ние така ентузијасти. Не ве ни знаат дека сте отишле. Не знаат дека сме отишле, ние отидовме таму, што се вика, како млади студенти, прва година, земавме, знаеме 16 кратци, одиме го освојуваме Олим, мислам, знаеш тоа како води. И после тоа продолжив со планинарењето, меѓу тоа таму некаде до 2011 година тоа беше чисто планинарење. Зиме, лете, кога повеќе, кога помалзе. Сори, тоа ти е формата на вежбање што користиш, кој што можам да сад? Апсолутно, значи друго нешто не тренираш. Друго ништо посебно. Дипломирањето се случи, почнав со работа да предавам во школа, во гимназија и 2009-та, почеток на 2010-та и всушност ставив некој кило, значи не некој кило, него ставив некој 15 кила. Тие се наакумулира, знаеш, идеш на планина, ама носиш повеќе за јадење него што трошиш. И одиме со клубот на една тура на Пелистер, ама со алпинистичката секција имаше тогаш во клубот, тогаш во Македон членував, веќе бев префрлен во друг клуб. Некоја млада екипа и тогаш членував во Македон, имаше алпинистичка секција, водеше Јове Поповски, алпинистот што го спомнав, што 96-та одиме на водно матка, што не поведу, он тоа ше води алпинистичката секција. И ни организира тура на Пелистер во зима, почеток на февруари, кај што ноќно го искачуваме во петок врвот, по една екстремна патека, по Бандери се вика, таму нема патека, всушност, снег еден тон февруари, со екстремно тешки ранци, цела ноќ одиме нагоре, една шака луѓе бевме, 5-6 луѓе, и јас бев најнеспремен во таа група. И буквално кога стигнав, со 15 кила плюс. Јас со 15 кила и ранецот на товарен 90 литри. Башка ноќе. Башка ноќе, а тој ден рачунај петок си бил на работа, па си возел до Битола, до Нижеполе и цела ноќ искачувај, тргнавме 9 ноќта од Нижеполе, стигнавме во 6 сабајле на врв. И тоа беше 4 февруари 2011. И тогаш си реков, ова е тој драйв, значи на изгрејсон се едно, начека горе, ова е тој драйв, мораш да се вратиш по-сериозно во планинарењето и тука ми се јави некој моментум дека сакам и во алпинизмот да завлезам. И од тогаш влегов по-сериозно, уште таа истата година, летото 2011, бев на Монбла, на Монтероса, продолжив посериозно, почнав да трчам таа година 2011, па 2012 пак бев по Алпи, Монблан, други врвови, Триглав во зима. Све групи. Благодарение на планинарското искуство од предходно што го имав. Затоа тоа некако си дојде брзо. И веќе 2013 година, зимата 2012 према 13, одлучував, викам, ја сакам да одам на Матерхорн. Тоа е врвот во Алпивес. Знаеш, има врвови, меѓу тоа кога ќе се каже Матерхорн, тоа да, што е позната е многу. Позната е, и викам, тука сакаме да одиме, тука мора човек да влезе малце и во алпинизмот посериозно. Па тоа ќе те праша војот. Ајде да разграничиме алпинизам планинарење прво. Да, може. Некој што слуша и што не знае. Може тоа жена ми често кажува, ама вика, ти кога збориш, вика, нема да те свати некој, вика, што е да речеме лаик во проблематика. Што е разлика за лаиците кон мене? Да разграничиме алпинизам и планинарење, да кажеме, наједноставно би го разграничиле на планинарење се она каде што може човек да се движи, да се искачи користејќи само планинарски техники, односно да не мора класично да се искачува користејќи на јаже, дополнителна опрема и континуирано
обезбедување, да речеме во карпа, готово, во мраз, во миксов терен карпа и мраз, okay, и така натаму. Кај што идат на филмови, што гледаш штрак, па се штракаат, па оди уште. И па види, да, знаеш што? Жинјата, обезбедување, мора, ти, прв чекпоинт, па така, тоа е, па, тоа е алпинизм. В сушност, повторно, погрешно, не е тоа алпинизм. Знаеш зошто не? Заради тоа што, ако ти се постојано врзуваш и си зависен од јажиња што некој друг ги поставил, тогаш, тогаш не е, тоа е високогорско планинарење. Еверест е високогорско планинарење по класичната рута или хималаизам. Зошто? Стварно? Заради тоа што ти, тој што се искачува на Еверест, грото, да речам таа маса, бидејќи годишно Еверест, денеска го качуваат по, да речеме, заминуваат по 600 луѓе, може би, го качуваат у најмала рака 300. Се не знам статистики, ама 300 сигурно во една сезона. Што е, а кратка е сезоната таму, реално искачувањата се, генерално, од 1 до 20 мај гротото. А, зошто е тоа така? Заради тоа што, кога човек е зависен од логистика, автоматски тоа не е алпинизм. А што е логистика? Логистика е некој веќе да ти постави фиксно јаже, да ти намести камп, да ти постави скалички, да ти постави, ме разбраш, целата таа дополнителна, повеќе или помалце габаритна организација, односно логистика, автоматски не. А што е алпинизам? Алпинизам е, ако, да речеме, јас и Томе тренираме заедно, качуваме, колку што е нашето ниво, независно, може нашето ниво не е во светски рамки, меѓутоа качуваме самостојно, без туѓа помош, без туѓа логистика. Дали е карпа, дали е мраз, дали е некој вертикален снежен, многу стрмен снежен нагиб, не е важно, некој микс од сето тоа. И бара обезбедување. Одиме на планина и ние тоа го правиме самостојно. И го правиме со она што ние си го имаме, да речеме, ние си носиме, си проценуваме, ке носиме 30, 50 метри јаже, ке носиме волку клинови за карпа, ке носиме волку тубуларци, се викаат за обезбедување во мраз, се навртуваат во мразот, ке носиме волку. Значи, без водич, ако си? Значи, ние сме една наврска, или може би тројна наврска, или не е важно, и ние, суштината е дека ние без туѓа логистика, самостојно... Сами трасирате пат. Некогаш тој пат не мора да е... Има насоки кои што се со една, со друга, со трета тежина, но се додека ние тоа го правиме самостојно, тоа е алпинизам. Кога го правиме со логистичка помош, во случајот, веќе некој да ни постави на нас, да ни организира јажења фиксни, да ни провери, ние да треба буквално да се прикачиме за тоа јаже, да се потегнеме ако е вертикала и така натаму, тоа веќе е високогорско планинарање, хималаизам. И класично планинарање е најчесто се она за каде што не треба техничка опрема. Односно, да кажеме, техничка опрема, мислиш, шар планина и така натаму, значи техничка опрема во смисла да не треба да се, да треба техничка опрема во зима и за на Титоврв, да речеме, дерези овие за начевлите, за мраз, или некогаш треба и цепин за да се придржа. Меѓутоа, не ти треба да се обезбедуваш со јаже и така натаму. Клучниот дел е јажево. Некогаш границите не се буквално црно-бело и така натаму, има и некоја сива зона. Значи има и некоја сива зона меѓу сите тие активности и на крајот на криштата тоа се активности, па сега не знам, може би заради раното запознавање на такви алпинистички легенди како Јове, Боби, па покрај нив и некои други, зборот алпинизам, која ќе се спомени алпинист, за мене има некоја посебна тежина. Не знам, многу тешко и многу ретко и за себе си сум се нарекувал алпинист, иако имам полно право на тоа, со оглед на тоа што го правам. Меѓутоа, тоа е тежок збор. Е сега, нормално, звучи атрактивно и многу често се случува, да кажеме, многу лесно луѓето да се нарекуваат алпинисти. Меѓутоа, алпинизмот е врвот во планинарскиот спорт. Нема повисоко од алпинизм. Ради тоа што во алпинизмот не е само фитнес, не е само техничка спремност, не е само ментална спремност, тоа е познавање на милион други фактори и покрај сето тоа пак ризикот е екстремно голем. Заради тоа што планината не бира некогаш, нема, сега да речеме, наклонета, не е фере, не, планината е опасна. И како таква... Некогаш човек колку сака, нека е најдобрите алпинисти во светот, па 50% или над 50% погинале. Тоа све кажува. Значи, си имал ти некој такви брлиски искуства? Да. Near death, такви.
Опасни. Опасности си имал? Лично, јас да сум да, инкорпориран. Не може. 50-50 ситуација. За среќа не било. Не било 50-50 ситуација. За среќа, веројатно сум имал среќа. Може би биле и добри проценки заради искуство и така натаму, иако некогаш не зависи, како што кажав, од тоа колку е еден алпинист спремен или врвен, заради тоа што некогаш е тоа објективна опасност. Да речем, објективна опасност е, се движиме по некоја секвенца што не е екстремно тешка, кај што и помалку спремен и повеќе спремен може да мине, а таму има објективна опасност од одрони од камења. Тие камења не бираат така. Или одрон од некој мраз се рако до згора, или снежна лавина и така натаму, тие не бираат. Може добра проценка и, да кажеме, внимателност и добра проценка благодарение на искуство да го намали ризикот, да биде она одлука дали да се оди или да не се оди. Меѓутоа, повторно, ако одлучиме да негде не отидеме, заради тоа што процениме дека е преопасно, тоа не значи дека ако би отишле дека не би успе... Много е тенка границата помеѓу преголема предпазливост и, да кажеме, преголем ризик. Односно, ако човек не презема ризик, не може во алпинизмот да постигне успех. Е, да. Нели? А од друга страна, ако презима преголем ризик, веројатноста да нешто се случи е многу голема. И... Така што тука е една игра која што треба да го слуша човек она внатрешно чувство некогаш, некогаш имаш чувство, можеби тоа е лажно, меѓутоа ако ти го чувствуваш дека е, слушај, сега овде не треба да бидам, се враќам назад. Не постои цена која што вреди да се плати со живот. Не постои, значи, или со трајни последици. Ама се случува, значи врвни алпинисти многу често загинале на наивни места. И во наивни ситуации. Да, тоа ми е познат. Како се викаше оно, подценување на ситуација? Ули Штек. Он така некако глупо загина? Ули Штек гине на Хималај за време на аклиматизација, на припреми за поголем потфат. Не за време на тој потфат што он треба да го направи, кој што е врвен, туку на по-наивен начин, по-наивен терен, да дали некој одрон. Пробај да му доловиш Ули Штек, кој е? Ули Штек е... Да речеме символ на модерниот алпинизам, во тоа он гине 2017, со зошто викам на модерниот, значи он влегува, да кажеме, на врвови на Хималаи, на Алпи, онака брзо и лесно, ама на екстремно тешки нешто. Значи, да кажеме, он прави некоја година пред да загине најбрзо искачување на северната страна на Айгер. Само да појаснам, северната страна на Айгер никој од Македонија досега не ја искачил. Ме не од Македонија, веројатно од Балканот се бројат на прсти, што воопшто ја искачиле. Значи, ајде Словенија ќе исклучиме, што би и Словенија има врвен алпинизам, ама од Балканот без Словенија на прсти се бројат. Малку се. Ули Штек ја искачува за околу 2 часа, а тоа спремни алпинисти, значи сериозно спремни алпинисти ја искачуваат за 2 дена. Да, значи сериозно спремни алпинисти. Да. Ефа, таа информација ја чекав да ја кажеш. Како е завршено за тоа? Абе, коза, планинарска коза на горе. Буквално една, да речеме, алпинистичка машинерија. Кога е разлика тоа, бе, чуги? 46 саат. Кој што? Види, пристапот, знаеш како сега, тоа е, да речеме, негов терен. Негов терен, значи... Абе, ти одиш он шпринта. Најблиску до него кој е? Најблиску до него е исто еден швајцарец Дани Арнолд, кој што прво Ули го држи рекордот, па Дани му го бутка рекордот, па Ули го враќа рекордот. Значи, две будали се такви се. Се бројат на прст, се бројат на прст, да, да. Мислам, во тоа време... За 5 саата, за 4, за 3 да има толку многу него. Не, во ова време се овие двајца. Некој да го пај, ти вика, или е два дена или двајца. Е, така. Да, што, ако, да. Ова е сериозно, дај си носиме, ние треба се преспива, ово, оно. И 2 дена си го тераме. Или се осмелуваш да трчаш нагоре. И сега... Боже. Имаше разноразни, да речеме, теории... И гине како на глупост. И гине на глупост. Да, па не е тоа буквално глупост, ама не, за него е глупост. За него, да. Да. Што се случува? Имаше разни теории, меѓутоа, имаше некои, да речеме, статии, анализи, кои што лично сметам дека се одржани, дека тоа што му се случи на Ули, а и на многу други алпинисти во ново време, е, меѓу другото,
одредена доза на, на одреден фактор кој што ги турнал работите такви нешта да се, да се, да се случат, е и притисокот. Кој притисок? Притисокот од спонзорите, од медијата, од... И тоа се спонзорирани алпинисти. Во алпинизмот нема простор за притисок. Меѓутоа, кога човек поместува такви граници и кога е цело време на удар на медијата и на удар на и спонзорите си имаат своја очекувања, колку и тоа да речеме во алпинизмот да не е како во други спортови, пак е, присутно е. Посебно кај такви луѓе, како што беше Ули. И лично верувам дека тој притисок може негативно да се одрази, да тие не можат буквално како што треба во алпинизмот 110% растеретено да, да се фокусираат на она што во моментот природно чувствуваат дека треба да го прават, туку едноставно заради целиот тој апарат што стои позади, да некогаш мораат да, да се турнат себе си малку. Се, ова е се теорија, да, нели? Да, го има натерано да преземе чекор што... Не сум во тие води, ниту некој во Македонија е професионален алпинист, за да знаеме, ниту познавам таква класа на професионал. Мислам, сум запознал вака да, да, да се сликаш и да ти даде автограм, меѓутоа не го познаваш лично човекот да, да знаеш тој како се чувствува, како се осеќа во врска со тоа, меѓутоа верувам дека не постои алпинист, бидејќи алпинизмот е, меѓу другото, една, мора човек да има една духовна состојба во планините, тоа не е спорт и не верувам дека постои човек што е алпинист во, во не само по, по дејност, туку и алпинист во душа, кој што го сака тоа прекумерна медија, спонзори и така натаму. Но, за да може да се бави со тоа, мора и тоа да го прифати, нели? Но тој не би можел да биде професионален алпинист, а да иде да работи од 8 до до 3 некаде, да речеме, во, во, во било што, нели, знаеш. Дај сега ние да те вратиме тебе на Матерхорн, оти... Но, да. Да, да, ти текне. Делуваш премногу информиран, премногу упатен и има страст некоја у тебе во врска со ова, ама некако многу нагло ми се случи твојов пат од си планинаревме на Монблан за еј сега ми текна да идам на Матерхорн. Кога у ствари ти толку многу успеваш да се внесеш и, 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 и да го научиш алпинизмот, да го да ја, да ја истрени, тоа е, тоа е сериозна вештина, тоа обично луѓе, нели, многу години им треба да станат доволно спремни за да се осмели да иде на Матерхорн. Па сега дај ми го тој leading up време, као тие, ти спомна, јас решив да идам на Матерхорн, ама ми фали алпинизм. Таму застанавме, продолжи. Да, јас 2012-та прво, кога исто втор пат тогаш отидов на Мон Блан со, со еден пријател, меѓутоа пред да ние отидеме на Мон Блан, јас веќе размислував, бидејќи зимата 2012-та некаде бевме на три глав зимско и тоа ни беше како еден драйв со, со двајца пријатели и суше еден мој пријател од Словенија. Да, е, ова е добра спрема, три главо зима, го искачивме успешно, ајде да се да размислуваме за Матерхорн. Меѓутоа размислувавме за Матерхорн, ама не размислувавме сериозно. Трениравме малце нешто спортско качување на матка, некои полесни насоки, новогодишен гребен, меѓутоа тоа не, не беше во тој моментум доволно. Ама јас се уште стоев на идејата и некако пред да се организираме да одиме, кој партнерот, многу добар пријател мој, со кој што многу движевме на планина тоа време, ми се јавува, дена бе, суше, знаеш, то... со точакот имав некој инцидент во една шахта, удрив и не знам дали раката, ногата, нешто ја пукнав, не се сеќавам и ништо од Алпи. Не сум сигурен, мислам дека може би измисли другарот после негде на одморот, не, да не му зијам за зло, меѓутоа правилна, правилно постапи. Значи, ние не бевме во тој моментум спремни за Матерхорн. Okay. И мислам од денешен аспект, добро што така се случи, се повреди или не се повреди, ја одим, одидов на мој план со, со, со пријателов Перос, сега кум ми е, и супер си поминав ми сето тоа и остана Матерхорн, чекай се, ја неам партнер за Матерхорн, најде 2013-та. А Перо? Не, Перо не беше партнер за Матерхорн, ние ден денеска планинариме заедно, ама не, он се плаши од тие висини, карпи, да речам, не сака такви работи. Ама Мон Блан е се уште високогорско планинарство? Високогорско планинарство, да, тука нема. Како, тоа е огромен скок од таму Матерхорн
да се качува. Кај се учи тие лажи. Да, како? И сега викам, чекај малце, како да навија? Јас имав некој основа од алпинистичкава секција во Македон што беше, меѓутоа тоа беше мала, мала основа. Планинаревме посериозно таа зима 2013-та и тука се споив со Бојан Митановски, многу добар пријател, партнер пред се, со кој што влеговме во цела таа проблематика. И он, веројатно, во моментот имаше многу пријатели планинари со кои што имаше искачувано Монблан, други врвови, меѓутоа седнавме една, една вечер во кафичо Ван Гог, овде ке општина центар, и рековме, одиме летово на Матерхорн. Направивме некој муабет и од утре почнува нашата припрема за Матерхорн. Извини, ова е есен, зима? Ова е пролет 2013. За да идете Тоа лето. И сега, пази, ние сме, да речеме, во тој моментум, двајца ликови кои шо подкачуваат карпа, имаат алпско искуство, Монблан, Монтароза, Грозлокнер и така натаму, меѓу тоа не се алпинисти. Ниту се во систем на алпинистичка обука. Систем на алпинистичка обука подраспира човек да е член на алпинистички клуб, и планинарска, се тоа во некои земји е све споено, кај нас има планинарска и алпинистичка федерација. Значи, член на алпинистички клуб, кој што ќе работи под менторство на инструктор и така натаму, кој што е многу контролирано, се води евиденција, не може некој да му текне се јас тоа и тоа ќе качувам, си има скалила како так, треба да се помени. Така ја го разбирам, тоа е школскиот правилниот пат, кој што јас како професор јас го поддржувам, меѓутоа некогаш и во тие, да кажеме, авантури кои што се надвор од некоја структура, може да испадне нешто интересно, нешто арт, да кажеме, и да, бидејќи не е ставено во рамка, да бидеме реални, ризикот е поголем, и тоа не е ставено во рамка. И почнавме да тренираме, како што знаеме, ние само укове, Бојан беше многу посветен во тоа време, читаше книги, чекај сега ги вежбаме овие техники, ова одиме, качуваме оваа насока, значи не влегувале во ризик, многу поголем. Само уко учите алпинизам. Скоро само уко. Тука имаш уште некој, да речеме, алпинисти, што се вика, од страна нешто да ни покажат, и ние почнавме таа година да активно секој викенд, преку недела, после работа, одиме на матка, качуваме и се спремавме сериозно. И меѓутоа, без оглед на сето тоа сериозно спремање, ние таа година во јули, кога отидовме на Матерхорн, не бевме на потребното ниво спремни од технички аспект. Можам да кажам, од... Во тој моментум, било кои македонци до тој момент што иделе на Матерхорн, биле поспремни технички од нас. Ние имавме еден момент кој што нас ни помогна таа година да успееме да го искачиме Матерхорн, тоа беше некоја пркос да одиме надвор од шаблонот, преземаме одреден ризик и веруваме во себе. Зашто, да кажеме, и двајцата... имавме некоја, не знам, чудна храброст да ги туркаме работите. Дори тоа искачување беше и прилично комплексно, зашто ние го немавме ни идеалниот ден за искачување. Тој ден, времето беше многу незгодно додека бевме тие денови таму, и моравме да бираме да одиме или воопшто да не одиме, или да одиме во ден кешо попладне се расипува времето. Немавме чист ден. И тргнуваме од домот, нормално, ние од тој ден што тргнаа луѓе на Матерхорн да го искачуваат, можеби да речеме 8-9 наврски по двајца, значи тоа се 16 до 18 луѓе, нели, по двајца во наврска, ние бевме најбавните кои што стигнаа до врвот. Тие другите што беа побавни од нас не успеаа да го искачат врвот. И ние бевме најбавни од тие што успеа да стигнат. И времето се влошува како што тече денот. Ние сме можеби на 1-1.5 час од врвот, тие што се спуштаат од озгора, швајцарци искусни, некои водичи ни вика: "Дечки, враќајте се овде, ке има невреме." Ветерот буквално се развива на облачност после пладне, која што и со грмотевици, со градцу и така натаму. Продолжуваме и успеваме да се искаме. Горе сме на врв на Матерхорн, од еднава страна од италијанската ни облаци се развиваат, од швајцарската уште чисто сонце. Ние сме на врвот, имаме на фотографија, вакако пресечено ваму светло небо, ваму темен облак. И издржа до тој моментум времето, тргнуваме да се спуштаме надоле,
Нормално, не сме брзи, ние не сме на тоа ниво технички. Меѓу тоа, победи таа некоја, да речам, со срце го одработивме. Тоа и успеавме, не фатине времето, почна град да врне лупа во шлемот, так, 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 ништо не се гледа. Успеваме во тој моментум да се спуштиме на 4000 метри, има едно мало за солниште, бивак се, тие за солништа, за неколку души да се заслонат внатре. Врне град. Во такви ситуации, знаеш, да преноќат, да се заслонат, тоа се како, да речам, да, некој простор... Пример, една третина од студиово или пола од студиово. И... Колепка. Абе, го дадете у друг глава, пак да. Толку. И успеваме тука да стигнеме, и ја минуваме ноќета тука, само ние двајца. Тоа ти е цела веќа. Не, не, за Зидано. Не, за Зидано, за Зидано. Тоа е изградено некој белгиски љубител на природата, планинар, во тоа време дипломат, што имал пари, донирал за да го направат швајцарците за безбедност. Ние сме засолнети, преспиваме ноќта, се чисти небото и се будам во сред ноќ, тоа има едно прозорче, свети од надвор месечината, звезди, доле Цермат се гледа, и тоа едно чувство, а ние сме веќе, во тој момент сме веќе бе, од таму за да се спуштиме до доле, треба да се биде внимателен, технички терен, меѓу тоа, што се вели, спасени сме. Значи, успеавме. И наредниот ден, пред да си заминеме, и Бојан зема со пенкало, и на вратата, тука во... Во тој бивакот напиша некои зборови што се малце, да речам, безобразни, смејам да употребам. Не знам, не е безобразно, него напиша, вика, и најхрабрите овде се посра. Сакаше да каже, храбро за храброст, меѓутоа ние бевме памет за памет. И добар квот. Успеавме да се спуштиме доле. И таа среќа што ја доживеавме, тоаш мислам дека има искачувања разноразни и со Бојан и со други партнери, иако тие со Бојан посебни искачувања беа тие години кога качувавме многу заедно. Меѓутоа, тој интензитет на чиста среќа што го доживеавме, јас лично сега мислам дека беше и Кипон, тој моментум на чиста среќа нигде не го доживеав со тој интензитет. Може приближен со 93, со 90%, јас сум фактограф, кажувам така, во некои опипливи рамки, меѓутоа беше остварување на планинарскиот сон. Сонот на секој планинар е да го искачи Матерхорн. Е, извини. Да го искачи Монтеврес е многу далечен. Монтеврес од денешен аспект не те дели само спремност. Од Монтеврес те делат, да речеме, 30, 40, 50 евра. Да. Од Матерхорн не те дели ништо. Заради тоа што тоа не чини ништо. Колку што ти треба да отидеш на Монблан, на било кој друг врв, толку исто ти треба и за да отидеш таму. Таму те дели спремност за тоа сам да го направиш, нели, без професионален водич, без логистика и така натаму. И сонот на секој планинар е Матерхорн. Тоа е символот на алпинизмот, последен од низата врвови на Алпи, кои што како со тек се искачуват, Монблан е искачен 70-80 години пред Матерхорн. Значи, толку време требало да еволуира напредокот на планинарството, алпинизмот, за да дојде, иако се... Врвот го достигнуваш. И... Значи... 2013 е Матерхорн? 2013 е Матерхорн, е сега нормално... 2011 почува со... Со Алпите, со реактивацијата. И, не ли е брзо бе тоа? Релативно е. Ама за тоа ми се свиѓа што е свесен, вика, чиста среќа. Да. Свесен си и тоа ми се свиѓа, тоа е добра понизност. Знаеш дека е чиста среќа, а ти некад нема да имаш таа среќа. Много лесно. Пред да продолжиш само, да не го скокнеме моментот жаре што сакаш да те врати на стравот. Значи, осетите ли страф у некои моменти? Како се справуваш со тој страф? Тоа е сериозно живот или смрт ситуација? Ова е една од тие ситуации, нели преска? Ти не време на Матерхорн имаат луѓе загинувано. Ама имаат луѓе загинувано. Има, сигурно. Сигурно. Тоа е лесно. Па на Матерхорн... Колку сте вие свесни у тој момент дека сте у живот или смрт ситуација, некој страф ве фаќа ли? Како... Во тој момент како се осеќавте? Што кажа Томе, нешто загинале, него статистички на Матерхорн до денеска имаат над 600 луѓе загинато вкупно од првото искачување. Не, страв не дојде. Јас се сметам себе си во, генерално во оној, да речам,
општо живење, не се сметам себе си за, не знам, сега нешто посебно храбар човек, некој е просек, да кажам. Тоа, меѓутоа во планините се сметам за храбар, да речеме, имам некој високо толеранција на ризик, самодоверба и така натаму, меѓутоа од мене дефинитивно уште похрабар Бојан бил секогаш, значи да речеме, и малку сум познавал такви кои што биле по Бојан бил. Ти си гласот на разумот тука. И во наврската со Бојан дефинитивно. Саш и... да кажеш на Матерхорн, он ти делуваше уште по самоуверен за да не ти даде да ти пренесе онака страф и ризик. Да, никој никому не пренесе, значи ни едноставно затоа и сме успеале заради тоа што, знаеш, во наврска ако едниот се скрши психички, го крши мислиш? Духот, психички ако се скрши, да, да. Кутово го крши моментумот. Да. Да. Значи, меѓутоа тоа не се случило, не се случи ни тогаш ни после тоа, за среќа, едноставно ги решаваш работите како што ги решаваш тука, страф, паника, било што друго, тоа само може да ти наштети да тоа не се во провали. Мораш да си срсто свесен, ама тоа не може човек да го контролира. Мора или го има, или го нема, или го тренира до одреден домен, ама не може да го тренира целокупно. И ги решаваш работите, па после ќе размислим, ние бевме во сериозни глупости и фалеше, или не бевме, или беше вака така, и после веќе, како што ќе помине време, знаеш, работите се толкуваат, па и не беше толку... страшно. Ама ти си мислиш дека си го имаш малце у себе тој некој си ген да не те, не знам, не те преовладува страф некако, си останал, не знам, сталожен, рационален у тој момент, некако фокусиран. И, чека, имаме проблеми, дај си ги решаваме проблемиве. Оваа карпа, ај се симне, маја си дојме до Буваков. Абсолютно. Некако, како ми делуваш како да не ве ни допрела реалноста за колку страшно било. Да, да, така е. Ги решаваш работите како некоја слагалица. Мислам, затоа и сакам да одам и соло на планина и да качувам соло до мен на моите можности во различни периоди, меѓутоа, баш заради тоа, зашто влегуваш во некој моментум, во некоја слагалица, си ги решаваш нештата, а ако во одреден моментум процениш некоја чувство те наведе дека треба да постапиш, дали да се вратиш назад, дали да преноќиш, дали да направиш нешто трето, ќе го направиш тоа. Така завршува таа приказна со Матерхорн и тука веќе од тој моментум кој ќе ме прашат од кога се бавиш со алпинизам, од 2013 се бавам со алпинизам. Зашо го имаш достигнато ова? Од тогаш почнувам да се бавам, ама тогаш, да кажем, во различни форми. Сега, некојаш тие форми биле многу повеќе во качување карпа, тие почетни години, некојаш биле многу повеќе во алпски скачување и така натаму, меѓутоа, од тогаш започнувам континуирано. Ми помага тоа што ја сакам природата, што сум географ по професија и така натаму, за да не само контактот со природата, туку и да ги разбираш проблематиките. Сега, еден географ кој што ги разбира проблематиките на метеорологијата, на аха, зошто, што се случува, зошто структурата на снегот е таква во моментот, зошто лавинската опасност е ваква, зошто се случуваат овој тип на одрони и така натаму, помага. Геолошкиот состав на карпата, аха, знаеш, тоа се тоа ти е некако како имаш една цела слика. Не си само, оке, иако нормално врвните алпинисти, иста таа основа има, зошто за да дојдеш до некој моментум ти мора да се интересираш за многу поширок дијапазон на нешто, да разбереш планината, нели, не е само да отидеш таму, ти ќе отидеш таму, меѓутоа планината дава, ама и зема. Опасно место е. Наедноставна дефиниција. Значи, планината е опасно место. На обуките за планинарски водичи, еден мој пријател често го повторува тоа. Планината е опасно место. Проста реченица која што мора да се свати како таква. Треба и длабоко да се свати таа. Тука нема да кажеме его, некоја луда самодоверба и така натаму. Планината тоа многу лесно може да се справи со тоа на еден неубав начин, односно да нештата отидат во трагичен колосек. Иначе, баше прочитав некаде ти прочитав дека си географ у ствари по професија.
Изгледа, постирано ти е негде, напишано ти е изгледа на Инстаграм. Може. Негде ти стои. Може. Ама баш го имав запишано и ке те прашав и многу убаво шо влезе таму. Стварно, у ствари, тебе многу добро ти влијае на тоа што ја имаш таа професионална позадина, да си така се вика, дипломиран географ. Да, професор по географија. Професор по географија, како си като ти го убрзува учењето. Многу од работите ти онака си ги научил, затоа што си дипломиран географ. Ама, баш ќе те прашав колку ти помага, дали има врска, која е врската меѓу твојава професија на хартија, што се вика, и ова вторава професија, што ти е алпинизам. Многу поврзана. Мислам, сам доказ е тоа што ако ги разгледаме, па јас во Македонија одма знам 20 дечки кои што се врвни алпинисти, за македонски, за збориме рами, и по-широко, мислам, тоа се, да речеме, сериозни планинци, кои што се исто географи. Ниот е Бојан Митковски, ми беше колега, и во тоа време, на факултет ми беше колега, денес живе во Америка, во Вајоминг, денеска е сериозен изграден алпинист. Во тоа време тој беше еден од најдобрите млади алпинисти во Македонија кога јас се запишав на факултет 2004-та. И другиот е Иле Ристовски, и он еден одличен качуван, тие двајца географи, да не зборуваме уште други колку. Значи, не, природно е географијата, е, да. Не сум знаел, значи и повеќе сте такви, као не е невообичаено од оваа професија географија да произлезат многу добри алпинисти. Види, тоа што е, мислам дека да кажеме некако природно за овие надпреварувачки спортови, да речеме, што е див за факултет за физичка култура за надпреварувачки спортови, па мислам најприродно за алпинизмот е географијата. Нема поприродно нешто. Јако е, стварно. Зашто? Да, стварно, се опфаѓаш. Се опфаѓаш. Значи, имаш една добра основа која што ти... Теорија ти... имаш добра. Да, имаш добра цела, теорија. Ја имаш цела можна теорија. И за планинарство, и за алпинизам. Нели? Да, и во пракса, после само си препознал. Апсолутно. И јако е. Да, мислам. И кога го спомнена веќе Бојан колегава, во тоа време, он ни раскажува на факултет дека качувале со партнерот него во тоа време нежилови стени. Нежилови стени, не знам дали сте биле на Солунска глава? Не. Чека што заледуваат? Или жилови стени ти се, ко одиш на Солунска глава од јужнава страна од ке Богомила, после домот Чеплеско ки излезеш на таа ливадата долна Бабина Дупка, се вика тие огромни стени што се гледа, тие се 600, 700, 800 метарски стени. До горе што е? До горе, до самиот врв. Дзидот. Да, и да, да. И ми кажува, Бојан, вика, ние со колегава мој Фране, идевме планинарски тогаш на Солунска 2004-2005 и Бојан ни кажува, јас тука вика во Карпата, во централниот дел имаме качувано, кама ние викаме, како вика во Карпата? Да, вика во Карпите, вика, директно вертикала нагоре. Абе, со Здравко се знаеш? Здравко и, Спасев? Само да докажам, и што ни вика, абе, викам, човеко, викам, да ден, викам, не е могуче да се качува таму во нежилови стени, 700 метри вертикала. И да, на вистина се качува. И јас, кога почнав со алпинизам, прв пат отидовме на нежилови стени 2014-та со Бојан, што бевме заедно на Матерхорн, и искачивме насока, тогаш бевме две наврски, искачивме една од насоките во на нежилови стени 2014. Добро, значи... знаеш ли колку е невообичаено прво да ти е качен Матерхорн, а после нежилови стени? Тоа, ја не знам дали има друг алпинист на планетата. Не, види, нежилови стени исто редко се качувани во Македонија. Ама нема... тоа го прат, еве ни го у двор. Посебно македонски алпинисти си го качуваат онака, затоа те прашав за Здравко, оти он, здраве. Он ја има качувано оваа насока. И мислев да не случајно сте биле у некоја иста екипа. Не, ама се познава, мислам дека сепак он и во планинарски води беше активен, беше и во трчањето, да, и во алпинизмот. Да, здраве. Сеја ние збориме за години пред повеќе од 10 години. Нели? Е, он може и уште пред тебе да е. Ама да. Не, многу е невообичаено. Прво Матерхорн да ти е качено, а после нежилови. Да, ајде, може не нежилови, ама обично матка, демиркапија, кои што се попристапни, што се вика, ну е по-нормално човек да си има изнакачувано на матка, па доди на Матерхорн, а не обратно, да иде на Матерхорн, па да се изнакачуе на матка. Како е обратно, да, ама како да, и да е, многу да, јако. Каже, да.
Да, во секој случај, интересни искуства. И како се префрлаш на кај, кај што го почнавме муабетов со брзински искачувања? За да воопшто почнам да размислувам во таа насока, иако јас тие години бев 2013-2016 бев исклучиво на качувањето опинизмот посветен. Денес не сум толку активен качувач, ама таа драгоцена база од тие години која качував многу и ден денес кај го користам бенефитот од таа база. Сушност, 2014-та до тогаш почнав да јас почнав да трчам заради кардио. Значи без кардио не може да бидеш успешен во планинарски спорт. Тоа е основата за секој спорт. Реално. Да, реално и нормално е полумаратони некои, меѓутоа 2014-та се организира трка до Тито врв, вертикален километар од долна од Горна Лешница до Тито врв, на Тито врв финишот. Тоа е од Лешница. Од Лешница 3,5 само еднаш се организираше таа трка. Да, таа година 2014-та есен. И тркава е 1050 метри висински у 3,5 километри стрмен терен. И всушност тоа се случува кога ние одиме на Нежилови стени, качуваме во сабота, а тркава е во недела. Ние ги искачуваме Нежилови стени, се спуштаме доле во Нежилово, во Богомила, си ја зијаме колата и се враќаме во Скопје негде после полноќ, во сабота према недела. Јас во недела са Бајле со уште еден пријател заминуваме да одиме на тркава на Тито врв. Тоа ми беше веројатно прва планинска трка после многу години и со неколку сати спиење после Нежилови стени, после такво искачување и убаво ми легна, гледам, супер, оваа трка е мој тип, трето место завршив. Пред мене беа Бонев пе победи, Жикица Ивановски од Штип беше втор. И, yes. И значи го фати Жика. И тука почнав и со планинското трчање повеќе, зашто видов, викам, ова ќе ме однесе многу подалеку во планинарењето и алпинизмот. Без ова е многу потешко. Едноставно ќе си ги прошириш, границите ќе си ги прошириш, видиците. Ама да се надоврзам наназад, планинското трчање не ми беше тотално страно, зашто таму некаде 2006-2007 имаше лига во планинско трчање, тогаш под Планинарскиот сојуз. Да, ја знам. И го гледав подкастот со Игор Сокарас и ја спомна дека имаше учествувано тоа. И знам од времења, имам на неколку одено. И тие трки кога беа 2006-2007, јас бев член на Кораб клубот, генерално доаѓа луѓе повеќе од планинарскиот свет, но и од атлетиката. Нормално, да. Мислам дека во тоа време газеше Трпе Мартиновски. Да, бе, и, да. И чекај, во тоа време нешто те факја? Во тоа време, еден пријател од клубов од Кораб, Зоки Зулумовски, кој што за мене во тоа време, а и ден денеска, имам огромен респект, еден прав спортист. Значи, ме поведува со него на 2-3 трки во тоа време, меѓу кои маратонот Водна матка, кој што беше класика во тоа време, 18 км и 800 метри, финишираше таму на пост кај браната, кај планинарскиот дом. И многу ми се допадна, ми легнаа тие активности, ама како што кажав, после дое еден известен период, дипломирање едно друго застрани, меѓу тоа Зоки Зулумовски ме поведе во тие води. Значи, ти ушо, таму ја имаш таа бубачка. Да. Така беше. Океј, ама Лешница, Тито врв е друга приказна. Тоа е да, скај ранинг. Класичен скај, вертикал, помина добро, продолжив да одам на тие трки што ги организираат, кога можам, бидејќи сепак бев повеќе посветен на алпинизмот, и после дојде еден моментум кај што повеќе можев на трки да се посветам, па трчав повеќе 2017. Извини, те влечеа повеќе овие вертикал дисциплините или не бираше многу? От јако што те разгав како почесто да идеш на такви дисциплини? Вертикал ваму, вертикал наму, скайранинг ваму, скай како почесто да идеш на такви? Да, повеќе ги сакам. Сакам тие екстремни трки, дали да е со многу денивелација, дали не сакам долги трки, тие ултри. Ти ја знаеш разликата? Зашто точно збориме? Да, ми го сакам како прв да врв. Па не баш, па, не баш, многу пократки концепт, се. Само на поекстремни места, ва да. По заебан. Да. У ствари се, што е интересно, тоа се прилично кратки. Да ми 3 километра, километар 2-3, ама вака нагоре. И колку време се... Е, да, колку време те фати Лешница Титоров?
Лешница, Титовръв, а не се сеќавам нешто ситно под саат, да кажеме. Под саат? Да, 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 нешто ама, ситно. Ама замисли, 3 километра? Да. Ама сега до, со таа моја спрема ама, тогаш, јас тогаш не бев кузне, спремен сега, сега ама, да кажеме. Ама пак, чисто како репер, 3 километра дури 3 за... 3,5 со 1000 и нешто висинска. Да, да. 1050. Нормална планинско трчање, не знам, може 20 на минути некој добро спремен ќе ја истрча. 7 минути километар за планина, окей, некој аверич. У Горница? Не бе планинско трчање, не обично. Трчате водно матка трејел. На право и на удолници трчање. Или удол. Некој, некој 3 километра, 20 минути е као, окей, нормално. Нормално. Сад време. Да бе, па многу е. Да се акаш на 3 километра. Тоа е разликата и затоа е, затоа сакам да те прашам дека има страшна дистинкција од класично планинско трчање и скайранинг. И што е тоа, зашто баш скайранинг толку повеќе те привлекло? Знаеш зошто, бидејќи во основа не сум тркач во основа. Јас влегов во тие води за да си ја подобрам општата спремност за на планина. Тоа да ме направи поуспешен, подобар планинар и алпинист. Бидејќи, јасно. Бидејќи само со качување карпи не можеш еден улиш тек многу практикуваше планинско трчање, да. Заради тоа што само со качување кога се бавел пред години години и кога мислел дека е звер, отишол во институтов швајцарските овие олимпици ке што ги тестираат спортска медицина и него мрга. Па добар си дечко, као, знаеш? Очекувал, да. И он сватил и всушност он се многу планинско трчање, многу кардиофитнес, всушност доаѓа до тоа да си го подобрува времето на северната наигер, што е екстремен алпинизам, ама на ова им подобрување негово на времето, него пулсот му е просечен за 25-30 куца и понизок од предходно, ме сваќаш, значи само колку... ради што е спремен. Е, така, значи... Дали они со Килијан правеа нешто заедно? Како не? Со Килијан? Имаат подвизи некои ненормални? Па заедно со Килијан, веројатно не да речеме некои подвизи кои што беа да остаат трага во светскиот алпинизам, ама на северна на Матерхорн беа заедно, на северна наиѓа, пардон. Не, нешто ми текнува. Види, тоа се двајца атлети кои што се, ајде, ули, покојни беше, се врвни во планинарскиот спорт, меѓу тоа во малце различен правец. Да, да, да. Са, Килијан е во ова, поише, јас што го сакам, лайт алпинизам, скайранинг, значи јас да речеме, мојот стил се поистоветува во таа насока, во насоката на Килијан, или да кажеме што би рекле... Ама алпинизмот нас... на Килијан, не планинско натрачање, оти Килијан, знаеш, ги правеше и оние... Ултрата, да исклучиме ултрата. Да, исклучи ултра. И, да, иако повторно, то, ултрата и Килијан не е неговиот ID, онај код кој што е и Килијан е типичен планинец. Да, да. Ги сака тие нестандардни активности, самиот така се декларира, оди на Еверест, оди други. А од друга страна, Ули беше повеќе класичен оне алпинист, да кажеме, кај што буквално на тежина се удира, и на брзина, и на тежина, ама еден сериозен алпинист. И така се навлекуваш у ствари. Така се навлекувам. Па убав момент. Ама ме води тој некој мој драйв, да кажеме, да имам нешто компетитивно у себе. Не можам да кажам во планинарско-алпинистички аспект, може би тоа некојаш и ми наштетило. Не е добро во планинарење алпинизам да има. Дека не е. Ама ако имам и тоа, знаеш, некако кој ќе застана на стартна линија, последно кога сум тренирал и сакам се да ме чекај се, јас и с Томе се дружим, ама се сакам да го добијам Томе. Знаеш, сакам да го... И да се надменам себе си, ама тој шо оди на трка. И што кажува, ама ја само себе си, не само себе си, можеш и други активности има, ја се надминувам себе си, ама ако ти константно одиш на трка, целиш на подиум и целиш, сакаш и... целиш на подиум, тоа е една позитивна компетенција другар, се додека се задржи во тој домен, заради тоа што само така може да има напредок во тој спорт што се мери, кеш игра што перица, само ако ние се дружиме, се помагаме, ама си и те се такмичиме. Да, се тука, заради тоа што ако ти немаш соодветни спаринг другари, партнери и така натаму, не може во надпреварувачки спорт. Еве сега гледаме и за голема среќа и многу се радувам, иако не сум во тие води македонската атлетика, колку пркна заради тоа што зборам резултатски, посебно овие средни, ај кратките не ги за средни, долги, заради таа компетитивност која што се роди, има се повеќе, да кажеме, ви покажа не патот веќе там. И покажа не патот.
Да. Е, него бе, изгляза Дарио збори, што е негов дрес. Да, види, Дарио е икона, мислам, нема што, да, ја се да, дивам да, на Дарио. Пази, јас не сум во тие води, мислам, имам трчано и маратони, полумаратони и све, ама... Ама го препознаваш драйво, да. Тоа е, то е, да кажем... За разлика кој спорт. Ви, знам што значи таа класа на Дарио, да кажеме во алпинизм, или што значи, ве, знаеме таа класа на Дарио во футбол, да кажеме сега... излегуваме надвор од муабетот, меѓутоа вредно е да се спомне дека тоа е класа, да речеме, како што имаме играч кој што игра во NBA или играч кој што игра во италијанско, во шпанско првенство фудбал. И сега замислете, тие играчи што игра во NBA, што игра во италијанско, во шпанско, се како спортисти, ако ги разложиме таа класа, меѓутоа тоа се имаат сепак една среќна околност да тие спортови така се развиле, да барем тоа го прават за милиони, милионски суми и така натаму, кои што со 5 години, со 10 години играњето обезбедува за 3 генерации, може би, ако си паметен. А во атлетиката и во други спорти, тоа е за посебен респект заради тоа што тука не игра материалното. И да, во индивидуални спортови и тие луѓе заслужуваат посебна медала, као никој што знае да кажат, да кажем, играат Арсенал, Манчестер и врне нешто надвор, и креота играат, вика, ги врне фудбалериве. 20 милиона годишно. Па 20-30 милиона. Така ме време на секој. Така, има луѓе кои што трчаат маратон 2.08 со некои скромни да, поддршки, да, да. Има луѓе кои што врвни албинистички достигнувања, кои што се гине за скромни поддршки. Така да, едноставно, за тие луѓе има посебна почет. Да. Нема што. Кажи ми, меѓувреме идеш во Германија. За работиш таму, што правиш во Германија? Во Германија сум од скоро, последниве 2 години. Па не скоро. Ама нешто релативно малку. Нешто со планина ти е поврзано таму, работа или како? Не е поврзано со планина. Селењево, сушно се судја, пред да одам за Германија, бев последните години во Јоси Брос предава в гимназија во тука кај нас географија и прилично. Чекај, средно? Ти да. Не беше у Јоси Брос? Бе, ама јас 2005 година. Не, дека ки ти е професор, него дека исто школа се погоди. Да. Ти факултет си запишал, јас сум завршил се. Така биде, да. Добро, претходно бе во други школи, меѓутоа последните 3-4 години бе во Јоси Брос. Но убави години, мислам, таму некако се пронајдов себе си. И затоа со тешко срце си отидов од таму. Таму испадна таква прилика. Мислам, жена ми работеше за фирма од Германија, она е германист. Имаше можност ја побара за да одиме таму. И така заминавме, и од кога заминавме, јас зборував германски и тука, меѓутоа таму навлегов малце повеќе. Веднаш почнав, само што се преселивме летото 2022 во продавница за планинарска алпинистичка опрема, така да сеја во моментов сум и у тој домен таму, да кажеме. Епа, дека сакав да влеземе во ова што ти е... гледам дека нудиш водич услуги, Кирко Гајд, што е овој бренд? Тоа ми е, да кажам, ајде во овој момент се уште нешто за своја душа, личен проект. Бидејќи ни сите овие години, ако сум лиценциран водич на планина со категориите што ги нуди Планинарскиот сојуз, кај нас има две категории во моментот за три сезонски услови, пролет, лето, есен и за зима. Јас ги имам двете лиценци од 2014, уште меѓутоа многу малку можев да се посветам на водење во планина. Водев и посериозни тури и тури на Балканот, балканските врвови и се, меѓутоа тоа беше ограничено заради личните цели. Кога човек има многу лични цели, не може баш да се посвети на тоа. Меѓутоа, како помина доста години, сватив дека се уште имам лични цели, меѓутоа тие не се толку интензивни и со тој обем како што биле порано. Да, не мора толку често. И не мора толку често. И од друга страна, па сватив дека има врвови кои што сум бил десетици пати, и јас не ги доживувам во моментот со тој жар, со таа енергија, колку сум бил прв пат или втор пат. Ама, кога сум водел луѓе на планина, дали било, не знам, било Олим, било Солунска глава, било Пирин, било негде на Алпи, Монблан,
како тие луѓе ќе одоживаат тоа, кој што се прв пат таму, од процесот на подготовка, значи со од совети за опрема, за припреми, за некоја подготвителна тура, па до самата тура таму, до самото искачување, кое што кога планината ќе дозволи и се ќе биде окей, ќе заврши успешно, таа енергија што ќе се споделе, ја примам и јас. Знаеш како, да. Ако ние се искачиме на Монблан, и јас сум таму по 15-ти пат, ама ти си по прв пат, јас сум ти бил на тебе водич и некој што те води на таа животна авантура за некој, обидејќи за некој човек што не се предодредил за цел живот да се бави со планинарење, но решил да го искачи Монблан и се спрема една-две години и тоа е сосема реално со некој поискусен водич да го направи, таа енергија е нешто што и јас како водич го примам назад. И тоа е многу поголемо од некој финансиски бенефит што ќе го добие водичот. Ќе го добие финансиски некој бенефит, ама тој не се споредува со таа поделба на енергија, на среќа, на елан кој што се продуцира во време на припремите, целиот процес, самото искачување. Да, да. И после искачувањето, кога ќе се видиш на кафе со некој кој што, не знам, ете, заедно си, тој може би престанал да се бави со планинарење, меѓу тоа ден денеска, тие импресии, тие доживувања се врежани во меморијата. И имаш некоја желба сега тоа, така да си го воведеш како по-често да го работиш тоа? Имам желба, тоа ме прави среќен, и имам желба колку што можам да го работам по-често. Може би некако примарна работа, меѓутоа. Аха, окей. Да, некако примарна работа, меѓутоа бидејќи сепак од друга страна и професијава како професор, како наставник и таа ја сакам. Таа последниве две години многу ми фали, сега барам начини да видам јас пак и да си се вратам во таа што ми треба, нели, за да можам понатаму повторно да се бавам и во странство со мојата професија. Меѓутоа, и таа си ја сакам, таа има исто посебна драж. Меѓутоа, водење во планина, барем еден дел од времето, може би тоа да бидат еден, два месеци, три во годината, да можам да се бавам барем само со тоа, или колку што можам да се бавам со тоа. Па ќе видиме како ќе оди. Јас тоа го правам без притисок. Тоа ми е некој проект кој што имам и вебсайт веќе mountainguide.mk и германска верзија на вебсайтот веќе ми е готова, англиска треба да изработам. Сите се различни, значи германската верзија нудам само тури на Балкан. Немам што јас на германците да им нудам сега на Алпи, Шварцвалд и така натаму, они си имаат водичи доволно. Таму што им се што говорат германски мајчин јазик, а од друга страна Балканот е сепак некоја екзотика за нив, не дека не доаѓале на Балканот, меѓутоа на Балканот барем мој впечаток е дека водичи планински со англиски јазик има доста, меѓутоа со германски е поограничено. Нема толку многу водичи што зборуваат германски, пак се малку. На македонската верзија нудам за Германија, за порекреативни Шварцвалд, германските Алпи, австриските, западните, некоја експедиција, да кажеме Јужна Америка, може би кога е сезона. Сега овој ми е пилот, да речам, сега си го започнав за своја душа, ова го правам без никаков притисок. Си објавувам статии со совети за опрема, за географски статии и така натаму. По супер вешо. Постепено. Да се искористи ова искуство. Апсолутно, не очекувам некој посебен фидбек, и ако сега имам некои интересни тури договорени кои што баш така со жар, со елан ги очекувам во наредниот период. И како ќе тера, ќе тера. Водички тури? Водички тури, да. А нешто, се вратиме на оној компетишен моментот, некои останати така амбиции, големи желби за некоја интересна трка? Спремаш нешто конкретно? Да, има нешто интересно и на тоа поле. Минатата и предминатата година со едно младо дете, ама силно, Дејан Ангеловски од Охрид, скайранинг шампион, надпреварувачки скайранинг во Македонија последниве 3-4 години, 2000-то годиште, младо дете. Минатите две години заедно со него учествувавме како наврска, бидејќи таа трка е во тимови од по двајца, бидејќи е високопланинска судина, глечерки, шима глечерски пукнатини, мора со јажа да се меѓу себе надврзани надпреварувачите.
Учествувавме на Монте Роза Скай Маратон, тоа е највисока трка на Алпите. Оди од 1000 метри надморска до 4550 и назад на 1000, ова е горе доле. И назад. И назад. Вкупно тркава е 36 километри со 3550 нагоре, 3550 на... Ама, пази тркава каква е. Тргнуваш од асфалтот, село, буквално, ке што си живе народ, преку ливади, шуми, планинарски патеки, камења, оние глечерски морени, снежници, ледници, мраз горе, и се враќаш долу. Значи, ти с нешто имаш... Све броиш. Чекај, а патеки, обувки? Со истите. Значи, ти мораш тоа да го испланираш истите. Како трчаш доле на пата, горе на глечер? Нешто дерези у... монтирате на летање? На глечерот, ама дерези, таму се оди со дерези, оние што се по еден сантим. Толицки. Значи, со тие дерези не си многу безбеден, треба да си многу внимателен. Нема оној цепин во задолжителна опрема, така да никој не го носи за да биде по-лесен. Цепа така со стапчиња на 4550, без шлем, без ништо. И, учествувавме минатите две години, направивме добри резултати. 2022 ја истеравме за 8 часа 20 на минути. И бевме пласирани од, да речеме, не знам, од 150 тимови, може 70. 10 место. Да, од 150 тимови до душе 100 ја завршија трката, а ние бевме негде 70. 2023-та лани си го подуровивме за скоро саат резултатот. 7.29 завршивме и бевме добро пласирани, не знам, негде околу 500 место. Значи, имавме и многу добро доживување, мислам, знаеш, со некој човек може си разлика во генерација, меѓу тоа е со некако може би дека многу млад го запознав, он уште беше средношколец, дечко од Дејан и љубовта према планините и некако малце јас може би влијаев да од атлетиката, он имаше почнато во АК Охрид како атлетичар, да завлезе не во планинско, туку во скайранингов и може би имав некое мало така менторско влијание и тие учества таму за мене беа не само надпреварување, туку беа еден невиден провод 7-8 дена, со некој што е 15 години помлад од мене, а што јас му кажам, ти си најмладиот човек кој што го сметам за другар, знаеш, онаки што јас имам некој што ги познавам многу помлади, ама не го сметаш за другар. Да, да. И оваа година, ајде се слушнавме да одиме ли трет пат, не вика Алек оваа година, не можам, јас оваа година ми се јави еден пријател, познаник исто, тежок фанатик, а овој па ветеран е 40 некоја година, ама ветеран во овие води, невиден фанатик од Шпанија, Хавиер, од Мадрид, и ми вика, да одиме јас и ти на Монте Роза година, а тој беше претходната година со некој негов другар, викам, Монте Роза, трета година поред, нема поента, дај нешто да најдеме поинтересно, поатрактивно. И има уште една таква трка во Алпите, а малце пониско, до околу 4300 до еден врв, ама потехничка, тука мора и цепин да се носи, шлемови и така натаму, Мецалама се вика Sky Climb, и се пријавивме оваа година на 29 јуни, сме со Хавиер, наврска, македонско-шпанска, ни одговараат боите црвено-жолта, нели, на Мецалама Sky Climb, двајца ветерани, и ќе уживаме сигурно, ќе дадеме максимум, значи тоа е од надпреварувачки аспект, да инаку трки вака има. Јас едноставно за да ја одржувам мотивацијата, кој што мотивацијата за трчање ми е за некој што се бави сериозно со спорт не е многу висока, се искрено кажувам. Јас не уживам многу да трчам. Посебно последниве години трчам таму по Шварцвалд, ама не е дека уживам, немам некој волумен. Тешко се изнесувам да трчам од дома. Ти ради тренинг го правиш. Ептен, ама со многу помал волумен него тука што сум тренирал и некоја шо одам на некои трки чисто за да ми го дадат малце тој буст. Еве, сега бев последниве месеци на една трка во Франција, една бев во Германија, водна матка бев пред месеци и пол. Сега наредниот период уште неколку трки, така да тоа е нешто што те одржува, ти го дава драйвот да бидеш активен. Да, да. Да. Да си се пријавиш за да имаш онака си увалува обврска. Да, обврска си ставаш. Помина, оне имавме еден многу компетитивен период, ама позитивно компетитивен. Тоа беше во планинското трчање, во ваш планинско трчање во Македонија, негде 2017, 18, 19 до короната. Тука имаше една многу убава компетенција се разви на добри тркачи кои што на сите трки присутни, тука беше Бонев,
тука беше Ацо Стојковски од Прилеп, еден страшен тркач, се во Германија живее веќе 5 години. Таму има појака постава Боневже во Германија, Ацо е луѓе отидени во Германија. Да, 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 сигурно. И има најмала рака да се извади една постава од македонци во Германија, македонци во ќе биде тука пата пата. И па и Рамнаши има добри, мислам, во одлични дечки кои што тука? Не, не, македонци во Германија силни Рамнаши како тие ги дознав. И Лео Вандевски, аха, Кико, ој кажи го Атанас Наумов, со сите седум прв македонец, мислам беше сите. Тоба, сите ли мејџор Германија ништо ги сите испаѓа. Знаеш, ние после све скоро боли живот. Да, бе, стварно. И у тоа планинско трчање што го спомна 17, 18, 19, не го фаќаш ти Жикица? Го фаќам и Жикица. Ама не, мислам он више ги трча онака, не му се тие златните години. Не златните. Да, да, али, да. Види. Ствари Жикица кога е да дое? Жикица кога и да дое? Да, Жикица е човек за посебен респект, мислам, он организира трка, има во долга традиција во Штип, Струмина, да, трејл. Да, да. Трката е, да речеме, некој Ридест трејл. Меѓутоа, последниве две години што не сум тука, не сум учествувал, сите години, дали сум бил спремен, неспремен, ме боли ова, дури една година бев на трка во Португалија, директно од Португалија слета во Софија, отидов, дремнав негде у Благоевград и са бајлето на Струмина трејл. И тоа не дека јас врзан за Струмина трејл, ридовите околу Штип, току таа почит према еден човек како Жика, тоа што го прави и што го направил, едноставно сум без никому да кажам, сум чувствувал потреба дека треба да ја изразам на некој начин, лична потреба, не дека некој очекувал ја да трчам или да се појавам или ке сменам дали сум трчал или не сум трчал нешто. И тие години што ти беше тие молбетос. Години, да, но сепак во трчањето има исто различни домени, сепак мислам дека Жикица од секогаш бил ултраш, али да, јас ултраш. За што го кажувам беше една компетитивност на тие кратко средни дистанции. Mm-hmm. Значи од вертикални километри до 30-40. Па да речеме тука, што не влагаат во утра. Колку ми е чудно така, кратко средни, знаеш, 20 е краткан или 25 у планинско, 40-50 се средни дистанции. Или лесни. Имаше, иначе ги памтам тие години, да. Баш се напри конкуренција. Само не знаев дека ги спотишле луѓе по Германија. Сите. За Бонев знам, он е одамна таму. Он е одамна. А тој, ти може... Не. Дека тој Бонев има идено и на онакви, како се вика, Спарта... OCR, со препреки, обстикал. Дека он едно време тен се посвети на такви со препреки трки. Знам дека у Германија правеше добри резултати. Види, едноставно човекот колку е он уште активен, знаеш? Слушаш за него нешто? Па се слушаме понекогаш. Знаеш, сега ние сме на 3 часа, таму еднаш се имаме видено лани, ама тера активно некоја дисциплина. Па не знам дали тера активно, меѓутоа сигурно се одржува, знаеш, едноставно тоа се, да кажеме, профи секој што е, да речам, во кодот спортист по профилот, не може да не се одржува. Знаеш, треба да е физички, нели, спречен, инаку човек што е во самиот код, што не го прави тоа за, не знам, да го видат у моментот или нешто, не може да не спортува. Знаеш, тоа е... Шубо го каза, едноставно... во кодот, од потреба. Да, лично. Да, внатрешна е, знаеш, мислам, и нормално, некогаш ќе сподели човек, некогаш нема, меѓу тоа споделувањето, па и не е лошо да се направи, за да се и други луѓе стимулираат, знаеш, сега може би. Сега кога си видам кај себе си што сум споделувал, што не сум споделувал низ годините, си викам, може би, знаеш, најголема грешка ми е што не сум споделувал многу неуспеси. Тие треба да се споделуваат. Значи луѓето сакаат да видат неуспеси. Неуспеси сакаат. Да, ама споделе. Не неуспеси и му се ситам овој неуспех, него неуспеси дека е може, дека тоа е окей, дека тоа се суди, дека има еден куп неуспеси. Така е тој патот. Дај пример дека ги имаат. Сме заминали некаде, не сме се качили на некој врв и не со намера, јас пак сум споделил со пријателите, меѓутоа не сум објавил нешто поопширно за тој неуспех, зошто не сме успеале, како, или да речеме си бил на некое, не знам, такмичење, не си успеал, па знаеш, може би не си нашол мотивација да седнеш, да го срочиш или на некоја презентација, обично се презентираат успешните нешта, да. Не се презентираат неуспешните.
Па? Не, мислев да не имаш некоја конкретна лична приказна што сакаш да споделиш. Не можам да се сетам, ама имало, имало. Мислам, да кажам, еве, да речеме, неуспешен еден поход 2015-та, одиме со пријател мој товар, во тоа време, крај на август, се, е годишнина од првото искачување, не годишнина, туку страшен јубилеј, 150 години од првото искачување на матра. Тоа е прв пат искаче 1865, револуционерно се качуваат 7 луѓе од швајцарска страна, ги води тој британец Едвард Вимпер, четворица од нив 7 гинат на симнување, тоа кажува и до ден денеска колку врвот е само половина пат, а втората половина е потешка. Да, симнувањето. Значи повеќе од пола од групата гине и 150 години од првото искачување и јас му викам на другаро случај, ова е убаво е да го испочитуваме со македонско знаме, одиме да се еве една убава прилика. Ама така апанца се договараме да немаме ни некоја концепт организација, заминуваме за Швајцарија со автобус. Таму не пречекува еден пријател во Луцер, не префрлува до Цермат, во Цермат врне истура, дож горе снегови во август месец, ама така се поја некоја циклона. Тргнуваме на Матерхорн, уште над домот таму Хорнлик, снег до коленато. Не се води, тоа е сериозна карпа и опасно. И се враќаме назад. Ајде тука во некој ентузијазам да не знам да качиме бар нешто. Ајде пробуваме уште еден друг врв да качиме тука во соседството исто захтевен и таму не успеваме. И како попарени си се враќаме дома и знаеш тоа не сме го споделиле како некоја да речеме пишано искуство или некоја презентација, меѓутоа тоа е составен дел. Убаво да отидеш да се знае со автобус, дека е нормално, да. Со автобус да отидеш 35 сата, тоа беше крај на август, по граници не се чекаше по 6 сати на граница. Ле. Ние со автобус пун до последно место со услови воздух нема да дишеш. Двајца бевте само. Двајца и стигаме за 35 сати у Луцерн, уже 4-5 сати кроз Швајцарија со кола. Буквално назад исто се враќаме и сето тоа за два неуспешни обити, знаеш, и чак мислам дека за да сето тоа се изведе беше крај на август, мислам дека и на работа требаше да бидам тоа време бидејќи се подготвува за почеток на школска година. Да. 300 перипетии, кој знае што сум морал да организирам и на крај се враќаме крај на август попарени и без ни искачување, измрцварени, меѓутоа сето тоа е составен дел и во трки и во други нешта и едноставно некогаш треба да се споделат и тие искуства. Имаме чека која мисоги. Имаме ние едно наше мото прави тешки работи. А ти ја носиш, да бе, да. Имаме правено и епизоди на ова и пробуваме често да го кажам, ме интересира вака што тебе ти буди таа идеја, тоа мото што пробуваме ние да го... Која дупка ја пополнуваш? Да, која дупка пробуваш ти у душата да ја попуниш со тоа што упорно се тераш себе си да правиш тешки работи? Што тоа за тебе значи? Не види, тоа е интересно прашање. Да, дефинитивно е некоја потреба, значи да се запрашаш дали е за... Не може да биде тоа за некоја популярност или за нешто, особено што јас сум почнал да го правам, кога не ни било тоа, да речеме, толку инстаграмски достапно и така натаму. Го правиш зашто имаш некоја внатрешна потреба, мислам дека кај мене таа потреба буди да... Посебно во алпинизмот, да се чувствуваш екстремно жив. Значи, тоа е една состојба каде што буквално сите свој сетила, се од свој капацитет мораш да го вложиш за да успееш во целта. Зошто? Заради тоа што, не знам, јас сум професор, јас може би во ретки случаи, јас во наставата не морам да го дадам целиот мој човечки капацитет или во некоја друга работа што ја правам или дома или било каде, меѓутоа во алпинизмот, единственото место, и дури на трка, не се чувствувам така, меѓутоа во алпинизмот, посебно кај што е она туркање на лимитите, е тука единствено сум почувствувал дека не,
немало клетка во мене што не морала да се вложи за да се дојде до пред се справување со ситуацијата, значи убава перспектива. И среќата што ја продуцира сето тоа, знаеш како некои алпинисти велат, тоа е како некоја терапија. И сега терапија за некои луѓе да се справат со да речеме она што би се рекло едноставност на постоењето во општеството и сите проблематики што си ги носи и целокупната бесмисленост на некои работи и така натаму, да се справат со сето тоа и тоа да ги држи известно време. Е сега никогаш да кажеме ке алпинистите тоа не може да ги држи долго време. Знаеш, тоа е како може би како зависност. Што поише земаш, толку поише мораш да земаш. Знаеш, ако порано те држало 4000 врв. Некој врв те држи 3 месеци, 6 месеци драйвот, сега може не те држи, знаеш, и те држи нешто. Значи, сето, тоа си веројатно, знаеш, во секоја проблематика е до некаде така на различен начин, па секој човек си има нешто што го води. Сеќа, меѓу тоа прави тешки работи, па прави тешки работи е многу добро мото. Не важно во што. Знаеш, да, тоа не, да. Ти ако влезеш во некој, да речеме, буквално целосен животен комфорт од секој аспект, во некој, не знам да кажеме, едноставно стануваш медиокритет, знаеш, кај што едноставно само мрчиш за се што е надвор од тој, да речеме, круг, и тераш по една линија, и ова го кажувам само во теорија, инако ние не можеме да им судиме на другите луѓе, секој прави она како што се чувствува, нели, на крајот на криштата, ако некој, да речеме, го прави среќен, исполнет, да ја прави секој ден и постојано едната истата работа, таа колку и да е наедноставна на светот, да речеме, работа, дома, телевизија, тој и тоа е во ред. Тоа име, да. Ако тоа го прави човек среќен, апсолутно. Кажи ми, и многу благородна професија е да си наставник, да си професор, да некако, знаеш, ја имаш таа комуникација, интеракција и делба на енергија со млади, деца, те слушаат тебе, ти предаваш. Са мене многу убава наука, географија. Ама, дали наоѓаш прилики во таа у наводници обична професорска работа, да ја споделиш и оваа страст што ја имаш за планина, алпинизам, тешко, предизвици, или може непрофесионално да пробуваш, знаеш, да ја користиш таа прилика? Еве сега јас сум професор, имам 30 деца пред мене, дај ќе пробам да ги мотивирам да трчаат по планини. Ама не знам, може би бар страста, енергијата и љубовта е вредно да се пренесе на деца. Па колку ја користиш професијава професор да го правиш тоа? Да, убаво кажа. Значи, од аспект на тоа да сум имал многу прилика тоа да го зборувам и пренесувам, не сум. Бидејќи сега, како што кажа, професионално во образование се работи по програма и треба да се држиме до таа програма и генерално не си предаваш по програма, нормално креираш лево, десно некои моменти иновативни, меѓутоа во рамки на вонаставни активности сум имал прилика. Сум имал некојаш да во природа, во рамки на вонаставни активности, дали било водно, дали негде, не знам, некоја прошетка околу Богомила, не знам каде сме носеле, за жал, во Македонија образованието не дозволува многу такви нешта. Не дозволува едноставно. А децата знаат дека ти уствари го правиш и ова друго во вон работа? Види, тие што се интересираат знаат, да кажеме, многу често, е професоре, го гледав тоа видео на YouTube, или имаме некои филмови што сме ги работеле од искачување од планини, па дури со subtitle англиски, германски, па генерално не сум, да речам, профиливе, социјални мрежи сум ги држал приватни, сепак да не се мешаат со не сакам, да, иако од една страна, па оној планинанскиот моментум сакам да го споделувам, па нешто што е приватно, па многу не сакам да се сеа биде јавно на достапно. И
Имало, да кажеме, што се интересираат, па никогаш имало и можност, дали било во наставна активност, дали било, не знам, сме сработиле нешто по програма, па имало можност некој кратко видео што е поврзано, јас сум им предавал, да кажеме, за Алпски масив, составени и така натаму, и да им пуштам некое видео, или да кажеме, некое моје искуство, некоја моја презентација. И со задоволство сум го правил тоа. Да, стварно учите за и... Матерхорн глечери, еве видиш скачало, да? Или сум им пуштил некое филмче, искачува имаме од Матерхорн 2016, кога правевме траверс, го искачивме од италијанска, се спуштавме од швајцарска страна, тоа бевме четворица, две наврски по двајца, една наврска јас и Бојан, друга наврска Никола и Саша. Тоа имавме едно интересно искуство, насимнување надоле, лоши бе условите, ние не бевме нешто елемент, бевме малку бавни, нестемни, тотално се изпогубивме по тоа карпите и моравме на 3,5, на 3600 да преноќиме така на карпа. Се закопчавме на клинови, појасите на клинови, јакни шо имаме на нас облековме, а на алуминиумска фолија се замотавме и поминавме ноќта, така ја поминавме, сега за среќа. Ноќта не беше екстремна, температурата на таа висина некаде до минус 8, минус 10 се спушти, што може да се преживе без некои последици. Ама ова е без... Не преспивате? Па... Или успеа да дремеш? Под умор може си дремнал еден саат, ме разбираш со паузи, ама... Стварно така, на јаже, подпрен на карпа. Дремеш, чекаш. Подпрен, чекаш да се раздени, успеавме некако да се снајдеме и се симнавме доле и после почна еден снег да врне, меѓутоа имавме малку и среќа, меѓутоа и сепак и имавме малку. Тоа е за малку повеќе. Да. Малку повеќе. Како кажеш, ќе? Да. Ама тоа беше единствениот пат, ние бевме толку преморени што веќе почна да ни се во ноќта да ни се причинуваат ствари, знаеш, халуциниравме. Бидејќи бевме во 2 часот ноќта тргнати од италијанска страна да качуваме, веќе не фати. Помина полноќ, еден сат, ноќе, мислам, 24 часа, ајде да учествуваш некоја планинска трка, не е толку страшно, на патека си. Трчаш, да, одиш да, нешто, да. Оде си во карпи, 24 часа, на таков, и предходно имавме многу активности, аклиматизација, знаеш, после 24 часа, втора ноќ фаќа човек, халуцинира. Шо халуцинирате? Би ти се привидува, изгледа е ваму патеката, видов нешто светка, видов клин, знаеш, видов уна, кој кула од камење наредени, некој наредил да ме тука се поминува, знаеш. Нема врска? Нема, најчесто нема врска, знаеш, одиме до таму, ништо ми, веќе станува опасно, ти си на технички терен, тоа тука малку фали да се оттркалаш надоле. Викаме стоп, малку среќа. Поминавме ноќта. И се спуштивме. И имаме еден филм, и да, тој филм имаше некоја прилика, им го пуштам на ученици во некоја пригода, и интересно е да речам реакција да ти кој вида. А вие сте го професоре? А ти не им ни најави? Не. Ке гледаме сега, работевме за тоа и тоа, ке видиме сега, имаме простор за процветот, или некој дополнителен час, или во наставна активност, и... Баш со така со жар, тие што се интересираат нормално гледаат, и се надевам дека може би како што да речеме некои сплетна околности што моето одење на 10-11 години со Јове и Боби Водно Матка, да, мене ми дало импакт, дека може би тоа значи даде импакт, па некои од тие не се веќе деца, мислам јас предавам од 2010 година, да, така да тоа се веќе возрасни индивидуи што сум им предавал, така што ќе завлезат и во овие води. Си водиш ли некаков дневник некаде да си ги евидентираш сите овие насоки, трки, планини и свашта? За трки, за жал, немам дневник. А многу трки сум трчал, да речам, до и овие ултри, да на јуте им би учествував една година. Тоа не сум јас, да кажеме. Трчав не на оваа 168 километарската дистанца, карат што зборуваше, да, Жигица што има повеќе пати трчано, туку трчав 101 километар, таа е истата рута, само еден дел од рутата да, не да, се да. Трча. Значи се трга од Курмар, дошам они 101 километар со 6100 висинска. Арно малци тоа. Учествував. Средно долга. Ја завршив успешно, 18 часа, и по-добро терав, ама на крај веќе ме фати некоја криза, 18 часа ја завршив. И нешто си мислев, трчам, тоа е прекрасно што да ти кажам, 2500 такмичари, Алпи, еден прекрасен ден се погоди.
ама јас не сум во своја кожа, значи јас сум тркач, сум до негде тркач, јас трчам и гледам врвовите горе, вамо Монблан, вамо италијански, да речам, карпи кун Монблан, вамо. И сум одел таму многу пати, а на UTMB трчам прв пат и пак си викам во себе, види што ќе ми беше убаво онде горе сам да си бил. Знаеш, не тука си викам, трчам со 2000 луѓе, се буткам по патекиве. Патем, носам ранец со опрема, што е повеќе опрема носам на UTMB, зашто организаторот ми наложил него на врв на Монблан, што носам сам кога си со организаторот. Ја не го окривувам организаторот, тој си с негови стандарди, сакаш да учествуваш, ова ти се правилата, не ќе сум прифатил. Изгуби човек, да. Нормално, апсолутно, и си поминав убаво и завршив трката и све, меѓу тоа, сватив, мислам, јас си го знаев и предходно, тоа е чисто еве да го видам и тој филм. Да, ова не сум јас. Успешно завршив, супер, можам да го правам ова и предходно сум трчал 100 километарски трки. Меѓу тоа, ова не сум јас, едноставно не е мојот... Добро, а тоа што си ти, тие врвови, за нив водиш евиденција и некаков дневник. Знаеш што ми е ова одлично искуство, го прашувам, да не ти дојде некојаш криво у животот, што бар не можеш да се присетиш дека е, не знам, 17 пати Матерхон, 20 пати ова, е ова планина, ова. Ако не ја запишеш, а толку многу често го правиш, некои ќе отидат у заборав. Така е, држи вода. Знаеш, имам една евиденција, некој файл у компјутерот Word, каде што запишувам само алпинистички насоки. Тоа ми се, тоа е и всушност и обврска на еден алпинист и во рамки на клубовите во алпинистичка федерација, колку што знам, е да води алпинистички картон, алпинистички дневник. Значи таму од првата алпинистичка насока кога имам искачено, првата званично алпинистичка, зашто и во качувањето, да речеме лајците од страна, па дури и што пробале малце да качуваат, не ја прават секогаш разликата. Значи, што е спортско качување, што е алпинизам. Например, и двете, за еден човек кој што дури го практикува, тоа е, па овие се качуваат на карпи. И тоа спортско качување, обично се кратки насоки, може да бидат и малку подолги, но се исклучиво на сува карпа, која што е? Исклинчена со бушени клинови се викаат, значи тие се многу безбедни, се бушат во карпата и со хилта се монтираат, се на многу пократко растојание, што ја прави безбедноста многу повисока. И тоа е всушност во светски рамки и надпреварувачки, а веќе и олимписки спорт. Значи таму безбедноста е на врвно ниво, да. Алпинизмот не се практикуваат во алпинизмот бушени клинови, туку исклучиво ковани клинови или други форми на кои што се многу понебезбедни и покомплексни, и други форми на обезбедување, како што се, ќе ги објаснам сега по-пластично, нели, да, ако ги наречам само по формата чокови, френдови, не може да разбере некој што не е во проблематиката, тоа се алатки кои што на различен начин се заглавуваат во пукнатини, да, на карпата и на база на едните на база на триење, другите на база на едноставно главење помеѓу карпести покнатини, служат за, меѓу тоа, тие барати повеќе знаење и безбедноста, не се споредува со овие бушени клинови. И во алпинистичките насоки, тие не се очистени како овие за спортско качување. И некоја вегетација ќе се најди, и ронливоста е многу поголема, и многу други фактори, и клиновите не се на секој метар, метар и пол, тука може 5 метри да нема клин. Автоматски ти, ако последниот клин ти е 5 метри под тебе, ти имаш пат од 10 метри, бидејќи ти си го закопчал тој клин, паѓаш, ти си 5 метри над клинот, паѓаш плюс 5 метри надоле, да. И јажето е динамичко, има елонгација, значи технички кој ќе се растегне уште на тој пат, јажето уште метр, ти имаш 11-12 метри пат, кој што може и фатално да заврши, а може со сериозни повреди. Нели? И заради и патем, детали... дали тој клин ќе издржи? Што ако тој клин не издржи? И са ради вакви детали, у ствари, алпинистички сте обврзани да водите као некако вид на дневник евиденција? Па, види, во онаја школска форма, мислам дека е тоа задолжително. Сега јас да кажеме, не сум обврзан да водам, бидејќи на некој начин не сум
во моментот не сум структурно дел, да речам, од, мислам, членувам во клуб и во планинарски во алпинистичка федерација, но на некој начин го правам ова за себе, нели? Не, не ми требаат звања и така натаму или некој да ми си го водам за себе, си имам алпинистички картон, кај што ги имам од првата алпинистичка насока. Предходно качував спортско качување малку некои насоки 2012 и гребен и како новогодишен гребен и така. Натаму првата класична алпинистичка насока качив на 5 јануари 2013 на матка. И сите тие ми се запишани датум со кого сум качувал во наврска, дали сум качувал како прв или втор, или комбинирано, и качувањето како прво алпинизмот е потешко и покомплексно од како втор, бидејќи вториот не може да продуцира таков пат како што може првиот, и севкупно бара многу повеќе искуство, поставување на осигурување и така, дали сум качувал прв или втор, и ако има забелешка, нешто поспецифично да се случило, да. Имавме одрон на тоа, имаше пат таков и таков и така натаму, и тие си ги имам сите уредно во еден фајл, и тоа треба секој што качува да го прави. Алпинизам. И тука ти се и Матерхорн, Аконкагва, све. Да, види, Аконкагва не е алпинизам, тоа е чисто планинарење, високогорство, тие не ги запитам, тие ги памтам. Матерхорн, Матерхорн и такви ми се запишани во тоа, бидејќи тоа е веќе технички моментум. Еј, ама во право си треба да се направи една база убава. Сега почнав доста да работам на тоа. Имам повеќе време. Во Германија имам повеќе време него во Македонија. Знаеш од кој моментум од социјално. Јас и таму имам пријатели другари и германци со кои што трчам, со кои што да речеме Македонија алпинисти. Се и тркачи. И тркачи, да, надалеку се големе. Дури, иако за кратко време и таму запознав еден неверојатен планинец со кој што минатата година заедно во Киргистан бевме, се искачивме на 7134 еден врв Пик Ленин. Нешто се искачивме, не дека сега врвот е врвно достигнување, е сериозно, а меѓутоа не е врв, меѓутоа начинот на кој што го искачивме беше многу глатко тоа се случи. Значи, буквално го искачивме врвот за на деветиот ден од кога отидовме таму, вообичаено меѓу 15 и 20 дена им треба на планинарите, и тоа со процент на успешност 40% од тие што ќе отидат. Убро. Значи, беше, ама страшен планинец. И сега, меѓутоа имам повеќе време од аспект, таму немам толку многу социјални контакти. И можам повеќе време да посветам на пишување некоја статија, водење некоја евиденција, подсетување на некои нешта. И меѓу другото, си викам, па мораш да напишеш и една книга, едно книжуле, не мораш повеќе, ама едно книжуле за некои, не само доживување, туку и нешто што и корисно ќе биде за заедницата, и почнат сум и во таа насока. Спремаш, значи? Спремам, работам, не си поставувам крајен рок, меѓу тоа работам на случајот, и се надевам дека во некој моментум и тоа ќе, ете, ќе биде така спакувано, па не мора сега тоа да биде во некој, не знам, сега тираж, бидното да постои како такво, заради тоа што на крајот на криштата оваа проблематика и не е некоја широка проблематика со која што, да речеме, се заинтересирани десетици илјади или стотици илјади луѓе во Македонија зборувам, меѓутоа, па зашто да некој напишеш нешто убаво, може да го преведеш утре, нели? Ке има ли, у книгичево некакви финти и совети за оној моментот на почеток што го спомнавме, дека со многу минимално храна и вода се прават некои од овие подвизи, и како го менаџираш тоа, како успеваш, како некој може да се спреми да, не знам, го качи кој идеја од овие подвизиве што ги кажа, не знам, 5 сата, 7 сата, по глечери, по карпи, без јадење, без пиење, со минимално јадење, пиење. Знаеш, совети некакви, финти, сигурно. Ова одличен интерес ме интересира, како се менаджира nutrition и hydration на вакви, овие брзинскиве искачување. На high altitude, на висока, овие, на висока, сигурно, кима, да, заради тоа што всушност, кои преку лични грешки до негде може би јас и други и сите осетиле во спорт кога влегле, ако да речеме
многу голем дел од луѓето, мислам дека го запостав... во планинарскиот свет го запоставуваат кардио тренингот. Знаеш, ама јас планинарам, ама планинарењето е, но ти за да бидеш во планинарењето ефикасен, мораш да трчаш. Или мораш да возиш роуд байк, или тоа се тие базата на, на нештата. За да ти, и тоа мораш да го правиш во аеробна зона. Не ти, секој тренинг тебе да ти биде на 170-180 пулс. Ти ништо не прави. Например, да кажеме, да, ти трчаш лично време на 10 км ти е, да речеме, 45 или 50, меѓу 45 и 50 минути, ама знаеш, она сметаш дека срамота е да трчаш на 6.5 или на 6.35. Да, не, мораш да трчаш на 6.5, мораш да трчаш на 6.35, зашто тоа е твојот аеробен пейс. Ти 6.30 ти е 135 пулс, 140 пулс. И ти мораш тоа да го правиш, и не да го правиш, туку често да го правиш. Мораш тоа да го правиш, да кажеме, 80, 90, помислам, тоа се веќе не сме го измислили, ние, тоа е веќе проблематика изборува, но и едноставно да планинарскиот, алпинистичкиот свет, да, ако сака напредок во тој домен, планините, високите планини, значи ако пренесеш алпинизмот од карпа, вештината од карпа на планините, мора едноставно да се посвети време, внимание на тоа, тоа е клуч. За да го работиш фет метаболизмот, че ти у ствари од таму тргна да даваш сега совет, можеш на толку минимално храна и вода да идеш на овие подвизи, затоа што метаболизмот на масти предходно го имаш истренирано многу, за да можеш да си дозволиш на 5 саата, не знам што си носиш со тебе, некои кумени бомбони едни, готово. Кажи примерно, што носиш? Види, некој барче, некој изотоник нормално, некој барче, некој гел може да се случи, иако не сум некој многу, да речам, зависник од енергетски гелови. Меѓутоа, баш така, значи да тераш на масти, ти пулсот не ти е визу, ти одиш тамо, ама тебе пулсот ти е 140-145. Значи тоа е си, зона, си горе, да. Генерално ти ако да речеме да аеробни, да речеме негде добро си, добар аеробик си тренирал, ке што да речеме ти и на 155, генерално си 70-80% на масти, а на 145, и си тера, бидејќи јас и на некој од овие трки сум одел и со трака, сум трчал за пулс, сум учествувал, значи јас кој ќе направам, викам, види на Елбрус, да, така, меѓутоа види го мојот пулс на Елбрус, јас сум го качил за 5 часа, меѓутоа мојот пулс е генерално во доменот на 145, 150, нели, значи сакам да кажам. Значи тебе тоа ти е стратегијата, ти многу ствари фокусирано пристапуваш на менаджирање на енергетските системи. Ти ствари тоа го правиш? За економијата нема друг пат. Да, нема. За да биде економичен организмот мора да се приспособи. Мислам, има убави книги, не знам би ја препорачал една од по-добрите. Сега зборувам, не за има милион книги, меѓутоа за планинци. Некој од по-добрите за алпинисти има... Training for the New Alpinism, имаш оваа од Килиан, сега е многу добра, се спојуваат Килиан со Стив Хаус, тој е алпинист, и со уште еден дечко, Джонсон, како му беше името, и се вика Training for the Uphill Athlete. Значи, ова е од тренингов за алпинизм со искуствава Килиан тренингов за овие апхил, да ги наречеме атлети кои што се бават и со алпинизам, и со вертикал, и со трки, и со ски маунтенеринг, и со трки во ски маунтенеринг, она со турно ски ги што се тркаат, и со висинско планинарење. Тука има таков материјал да, мислам, нема што да се измислува, издадена, да, имам и таја дова, и мислам, три пати ја имам најмалце поминато, значи, тоа е сето веќе е смислено многу, многу порано, и јас можам само да дадам, што се вика, некои мои искуства и некои насоки, каде да го пронедат луѓето тоа, инаку не сум јас тоа ни по професија да сега... Лично како си се справуваш, пример, јас спомнавме едно барче и трчај на 130 пулс. Абсолютно. И тактика. Да. Да, има многу добар, да речам, оној програме за фитнес подготовка за триатлонци, тркачи, MAF, Maximum Aerobic Function, на
Мафетон се викаше, фил, мислам, Мафетон. Да, да. Е. И... Имаше од 180, одземаш да, години по некои формули, да, колку да додадеш, колку да одземеш, вика, ти ке тренираш во таа рамка, да речем се за мене, може би таа рамка е 140 до 150 пулс. Ти, тука ке ти биде фокус, тука ке тренираш, значи, се друго ќе биде инцидентно, некој интервал, некој, да речем... И ти си, која трчаш за спремање кардио, ко што кажа, ти си ги следиш овие прилично дисциплинирано. Апсолутно. Не си абсолютно. Онака спонтан, иди терај без везе. Ги следам, ако осетам некој, еј, сега ќе дадам некој интервал, иначе ги следам. И тоа ги следам без трака за пулс, веќе си ги следам по чувство, ја знам да, колку ми е пулс. Да, тоа е, да. Нема шанс. И сега оно што уште нешто имам да дополнам, значи чисто како ете како едно заокружување на таа цела еволуција, целиот тој пат да кажеме, кој што после години во тоа некоја да речам зрелост се разви, таа беше 2018-та кај што реализирав една моја стара желба уште од првото искачување на Матерхорн 2013-та ми беше ај сега јас да го искачам Матерхорн соло. Не со партнер, са го искачам соло. Не само да го искачам соло, него да си зацртам и одреден таргет за колку време да го направам тоа. И го направи? И се спуја некако возбудливо. Се спуја некој коцките таа година 2018-та летото, јули месец некаде 20 и некој и одам, бевме од италијанска страна, беа двајца пријатели со мене. Меѓу тоа не беа со мене за Матерхорн, беа друштво, така поддршка во целиве авантури. И ме испраќаат од италијанска страна, јас со ранецот, за да не вртиме со колата, има часови пат, полесно е преку планина да се префрлам на швајцарска страна, кај што требаше да го искачам. И ја преку планина си одам сам, си размислувам, знаеш, со ранецот, тие ме попратија. Стигнав во домот, се сместив и треба да преноќам и другото сабајле ме чека тоа што ме чека и си размислувам некои посебни чувства, знаеш, сега сум сам, сега немаш партнер, немаш поддршка, немаш јаже, немаш... Нема простор за грешка? Нема простор за грешка. Како немаш јаже? Носам некој тенко јаже, нешто при спуштање да го искористам на некој скок, ако има потреба. Инако не можам да се осигурувам за нагоре. Разбираш? За нагоре на Матерхорн не се осигуруваш? Не, значи одам или со некој... Или има поставени други? Не, може на две места има некој јаженце. Меѓу тоа генерално тој 1250 висински метри, таму имаш, да речеме, на два скока имаш некоје. Некој јаже што се екстремно потешки иначе. И си размислувам и тоа по план, ама имав некоја смиреност, седам во домот и сега само јас сум сам, знаеш, сите се со кој со некој водич, партнери и така натаму и си легнав и многу убаво спиев ноќта, знаеш, тоа е многу важно. Обично кај луѓето знае тоа да створи немир, таквата неизвестност што ќе биде, како ќе биде еден тежок опасен ден или опасна авантура кој што може нема ни да се заврши за еден ден. Ние претходно бевме четворица сериозно спремни дечки, па бивакувавме на симнување две години претходно 2016. И заспав, испиев неверојатно добро. Станав, каснав нешто и излегов, темница уште, стартувам и викам сега тоа е тоа. Влегувам во филмот и во тој момент фокусот ми е само планината, само Карпата, значи не постои ништо друго. И буквално како некој почетен момент на трема, може би првите 15 минути, готово, после 15 минути се соживеав со сето тоа и едноставно течеше како глатко, како на филмска лента. Значи буквално си ги решувам проблемите, имав некое символично Тоблероне си понесов, тоа е уште лого беше на Матрагон. Сие си кснам од Тоблеронето, ке си носам, хидрирам на планина, на висина мора да се хидрира. Да. Тога нема импровизација, значи да. На хидрирање нема импровизација. И успевам да се качам од долу до домот, до горе за 3 часа и... Сам ко дух? Сам, значи 3 часа ко и дух. 20 и неколку минути. Сигам, таму има метален крст уште пред 100 години поставен на врвот, да е италијаните мислам е поставен и се справам некој видео на крстот, кажувам на видеото како се радувам сега да се спуштам доле со другариве пиво да пијам, нели, и така натаму и меѓу тоа фокусиран спуштањето е потешко, нема на такви, да, на такви терени нема опуштање. Бидејќи врвот е точка, стигаш до врвот, меѓутоа ти не си завршен, не смее да те понесе ухорија или нешто, знаеш. Се спуштам,
Ами испуштањето неверојатно тече, како едноставно така, спојен сум со планината тој ден. Значи едно сме и има една хемија, се спуштам доле, е тука исто имаше еден момент на среќа. Ми бе, имав зацртано време, ми тоа нормално втор план, 7 часа и 1 минута. А времето беше? Зацртаното? Не знам, подосуба, ми писалта станото беше да успеам соло во еден ден горе доле, па и не разбираш да не е во еден ден. 7 часа и 1 минута. Тоа е, сега зборуваме за македонски, балкански рамки. За балкански ќе речам македонски, македонски се, соло на Матерхорн, тоа се дали 2-3 искачувања воопшто во историјата. Да? Беше неверојатно постигнување. И за мене лично, мислам, не треба да се споредувам со никого и не е ни важно. И истиот ден со ранецот се враќам во Италија. Ме пречекуваат другариве. Споделуваме радоста, многу е важно да имаш со кој да споделиш, со некој што ја разбира проблематиката и се заврши како што се заврши и тоа ми беше ете трето успешно искачување на Матерхорн, првпат соло и имаше и посериозни искачувања од Матерхорн во меѓувреме. И што Висински, како Аконкагва, Пик Ленин за Брзински и така натаму, меѓутоа некако имав чувство како со Матерхорн да заврши. И ова за крај ќе го кажам еве уште бејќи најактуелно минатава година нели спомнав бевме на Пик Ленин во Киргистан со Лукас со човек што се познававме претходно од две трчања на Шварцвалд се споивме со таква една енергија да викам човеков како да го познавам цел живот па се тоа е германец германците се порезервирани германците се поспецифични не сме иста енергија иста култура најчесто просто викам ова е ајде нема да кажам наме еден од тројцата луѓе со кои што најмногу ми се споила енергијата а го качуваме Ленин Пик за 9 дена луѓето таму што беа во базниот камп сега не дека сега ние сме некои херои, меѓутоа тие не гледаа нас како херои. Запознавме луѓе од Калифорнија, од Данска, Шведска, ваму таму Руси и така натаму со кои што во исто време на исти ден бевме доени на планината и тие најдобро знаат што е тоа на 9-ти ден да се качиш, на 9-ти ден уште нема до нигде. Од нив да речеме од 15-20 луѓе, можеби 5-6-7 се искачија на врвот, ама после 20 дена. После 9-тиот ден прво дурни им покажеш слики, видеа, си викаат, не бе, кај биле да вие до врв, нема шанси. И после еден огромен респект, што нормално на човек му годи, знаеш, сега, на некој начин, иако тоа не прави, дека ти сега си, не, ти знаеш каде е светот, многу е важно да знаеш до кај си, меѓу тоа, им помагаме со совети, се правиме една многу убава дружба. И му викам на Лукас, ние завршивме овде многу брзо, ја имам уште слободни денови доста. А, Лукас вика, ја одма ја менјам картата, вика, се враќам, вика, за Германија, да ги изненадам на синот му е роден. Добро. А после тоа, па вика, имаш ли некоја идеја? Па му викам, имам, викам, да идеме на Матерхорн. Е, супер, вика, ја не сум бил на Матерхорн, баш така. Ја му викам, да, викам, ама има еден друг услов, викам. Јас бидејќи сум бил три пати, на три различни начини, овој пат условот е не од домот, кој што е домот е на 3200 метри, туку да одиме од селото доле од Цармат, кој што е на 1600 метри надморска, во еден ден до врвот и назад доле до Цармат. Инаку планинариве, иако е тоа тешко да се искаче Матерхорн, обично да сложи чара до 2500, па до домот, па од домот до горе 1200 Висинска по Карпите, па надоле, па кој ќе стигне сега, викам, идеме од Цармат, од 1600, речи си 3000 Висински по тој терен технички, до врвот и назад. Па викам, можеме ли да го направиме тоа? Па викам, да пробаме, викам, можеме, зашто да не можеме? Во еден ден. И, а не што беше во еден ден, него беше буквално директно од Киргистан. Не немавме време да смениме опрема. Стварно, бе. Да. Одиме, спиеме доле во комбето, во долу кај Цармат, и во негде 2-2.5 после полноќ, август месец, летна сезона во Цармат, тука пред два барови, уште шемата, знаеш, со пијачки луѓе, мислам, тоа е, тие се култни места, нели, срцето на планините там. И тргаме во 2-2.5 ноќта. Така добро тече сето тоа, без да се наврзуваме, сам муабети, дружба, и се качуваме на Матерхорн.
еден студен ден, еден северен ветар. Значи ладно, не беше баш нај-нај онака да, да уживаш. Си се качуваме, да пукне, како, шо, си се спуштаме доле од Цермат. Си одиме на подолу на една селска чешма, си се замиваме, си викам, знаеш, некако еволуира работиве, да си го враќам филмот 2013 со Бојан, среќаваме двајца дечки кои што, како јас и Лукас Лани, така лабаво со мали ранчиња ко за наводно од по 15-18 литри, си се качуваат и си галамат нешо муавет меѓу себе, некои приватни муавети, си го качуваат матерхон, шибаат надоле, ги исчезна, а ние додека со јажето не можеме да го премотаме два пати, они беа веќе спуштени доле. Си викаме, види ги течки, види која класа, си викаме. Ово е неверојатно. И си го враќам филмот, 2023, 10 години од тоа искачување. Ти си таа класа. Со Лукас го поменуваме овој филм, одиме на матерхон, си тераме приватни муавети, се дружиме, нормално ние сме фокусирани, ја респектираме планината. Тоа, се спуштаме доле, си одиме дома, кој ништо посебно да не било, среќни, задоволни, стигаме дома, му викам Лукас, викам си јадел, викам ли бурек, не сум јадел, викам, тука има, викам, една добра балканска, викам, викам сега, викам, ќе одиме частам, викам, ја бурек со месо. И седнавме на бурек, и така ни заврши таа авантура, и си викам, сварно помина многу време, ама се случија многу работи и... Прејак. Да. Било како што требало да биде и да едноставно среќен сум и не се кам за ништо. Дали било успешно, неуспешно, обиди менаджирање, може би не сум постигнал нешто друго за сметка на планините, може би сум можел повеќе во научна област да се развива, може во некоја друга, може би во друг тип на каре. Меѓу тоа, апсолутно, значи, секој момент, каков и да бил, на планина и поврзан со планина било нешто што оставило врз мене позитивен еден импакт и е дел од мене повеќе или помалку како еден мозаик. Преако човек, преако, преинтересни приказни, само ти посакувам да продужиш, да ти се клапаат коцките, оти многу среќа имаш на овие искачувања и не знам, пренесувај оваа енергија и љубов кон планините. Преубо. Јас се надевам дека гостувајќи во еден ваков тематски квалитетен подкаст, пред се ви благодарам за поканата и ви посакувам успеси од неверојатни размери, а кој што се надевам и дека во таа насока ќе одат, знаејќи колку ваквиот тип на емисии се повеќе зема замав заради тоа што нуди навистина квалитетна содржина, бидејќи јас ве следам редовно и навистина има што да се чуе, да се види, да се понуди, без разлика кој колку е навлезен во проблематиката, и дека со преку овие подкасти, дали на ова или друга проблематика, ќе се инспирираат и многу млади, постари, и не е важно какви луѓе да се бават со генерално спорт, со активности. Фала, фала ти, друже. Поздрав, фала. И до некоја наредна прилика. До некоја наредна прилика со некои нови врвови. Некои нови искуства, да, сигурно. Чао, чао. Чао. Чао.